нов ме, така? А, ми представувам многу голема чест што нешто што го работиме веќе неколку години со филозофскиот факултет, еве добива некаква поинаква форма, односно дојдовме до ова советување за образованието за сексуално и репродуктивно здравје. Целта на ова советување, на овие консултации, е двострана. Значи, првенствено, сакаме да ја унапридиме дебатата, да отвориме една дебата за различните аспекти на сексуалноста, а втората е да разгледаме што можеме да сториме. Кој е моделот кој што Македонија треба да го земе за унапредување на наставните програми, односно на унапредување на образованието за сексуално и репродуктивно здравје. Хера почне уште 2000-та година со две цели. Едната цел беше да се унапредат услугите за сексуално и репродуктивно здравје, а втората цел беше да се унапредат информациите. Почнавме со неформално образование. Знаете, тоа го викаме пиер едукација, кога млади едуцираат други млади. И тоа се уште го правиме, денеска со унапредена програма. Меѓутоа, со текот на времето, видовме дека практично, ако нема системски пристап, ако нема нешто што зад кое што стои државата, таквиот начин на образование нема многу големи ефекти. Од 2010 година започнавме да правиме одредени истражувања, и само накратко ќе ви нафрлам неколку заклучоци генерални од тие истражувања кои што се достапни на нашата веб страница. Тоа е дека во наставните програми за основно и за средно образование нема доволно информации, често информациите се нерелевантни, а со жалење морам да изразам дека да посочам дека особено во новите учебници имаме и информации кои што често знаат да поттикнат стереотипи и предрасуди. Предметот биологија се уште е стожер на информациите поврзани со сексуалноста, меѓутоа тоа укажува дека биомедицинските податоци се доминантни. И тука можеме да кажеме дека има одредени информации кои што не се соодветни или не се доволни, особено информациите поврзани со оралната контрацепција и употребата на кондом. Наставниците се клучни актери во овој процес за кој што разговараме и нив не треба да ги оставиме сами. Затоа тие во истражувањата посочија она што им треба, а тоа се дополнителни обуки, односно обуки за да можат да предаваат на овие теми и секако прирачни материјали. Мораме да го споменеме предметот, односно наставната програма за предметот образование за животни вештини, која што беше воведен некаде 2010 во основните, а потоа и во средните училишта. Тоа представува еден многу современ предмет, меѓутоа, како што најголем дел од нас знаат, тој предмет се соочува со одредени проблеми и предизвици во имплементација, иако покрива одреден дел од темите поврзани со она што го викаме сеопфатно сексуално образование. На крајот, како заклучок, стои дека за ова се потребни дополнителни истражувања. Затоа денес сме собрани тука на Филозофскиот универзитет и тоа ми е особено драго, што малку топката ја префрламе сега тука од Медицинскиот факултет, ама затоа имаме и гости од Медицинскиот факултет, па постигнуваме она што велиме дека е сеопфатност, а тоа е мултидисциплинарен пристап, особено тука со истражувачите од различните институти. Во 2010-та, 11-та, работевме на еден документ со 20-тина институции, кој што се вика рамка за сеопфатно сексуално образование. На овој документ работеше професорот Роджер Ингам од Универзитетот во Саутхемптон, кој што е еден од авторите на насоките на УНЕСКО за сексуално образование. Овој документ обедини повеќе институции и тој не дава конкретна дефиниција како треба да се воведе сексуалното образование во Македонија или не представува наставна програма. Тој само дава насоки кои што е добро да ги следиме. Значи, зошто велиме сеопфатно? Велиме сеопфатно образование затоа што вклучува 7 теми. Велиме сеопфатно затоа што се однесува на човековите права, се труди да воспостави родова еднаквост и да ја признае различноста на идентитетите по секоја основа. Затоа тој дава
накратко овој документ ги посочува и причините зошто во Македонија треба да се воведе сеопфатно сексуално образование, меѓутоа ќе имаме неколку презентации за тоа. Ги следи меѓународните документи, оние на УНЕСКО и на Светската здравствена организација. Посочува што очекуваме и за тоа ќе разговараме во презентациите кои што ќе ги имаме денес, кои теми се покриваат. Секако сеопфатно, изумив да кажам, е заради тоа што не се однесува само на образование кое што е во дел од наставните програми. Туку тоа, ова образование треба да ги вклучи и невладините, односно граѓанските организации, со неформално образование, меѓутоа и медицинските институции, да речеме центрите за јавно здравје кај нас, или институтот за мајки и деца. И на крајот наведува некои принципи. Еден од главните принципи е дека материјалите, содржините мораат да бидат во согласност со развојните капацитети и со потребите на младите луѓе, меѓутоа уште една работа. Дека наставниците мора да имаат безбедна средина кај што ќе го предаваат овој предмет. Сеопфатното сексуално образование се наоѓа или е препорачано во 4 национални стратегии. Сакам да ви кажам, не сме на почетокот. На оваа тема е доста работено, дури и на политичко ниво. Дури оваа година, 2016-та, стратегијата за млади исто така препорачува воведување на сексуално образование. Документот кој што го видовме предходно го усвои Комисијата за еднакви можности во 2012-та, а двократно препорача да се пилотира сексуално образование и да се направи евалуација на предметот образование за животни вештини. Оваа година Комитетот за социјални, економски и културни права и препорача на Македонија да ги унапреди услугите за сексуално и репродуктивно здравје, особено да обезбеди пристап до орална контрацепција, меѓутоа директно и порача дека мора да преземе одредени мерки за подобрување на пристапот до информации кај младите луѓе за сексуално и репродуктивно здравје. Се направија и други работи, меѓутоа мислам дека аспектите на сето она што беше направено ќе бидат провејани низ презентациите кои што следат. А сега мене ми представува особена чест што денеска го имаме со нас професорот Александар Штулхофер, кој што е раководител на катедрата за сексологија на одделот за социологија на филозофскиот факултет во Загреб, кој што има едно завидна истражувачка позадина зад себе на различни аспекти на сексуалноста. Со нас во Македонија се дружил повеќе пати и истражувал, особено во делот на ХИВ-СИДА. Меѓутоа, денес е тука да позборува со нас како треба да зборуваме и за што треба да зборуваме и што може да очекуваме, од кои се ефектите од едно образование кое што се однесува на сексуалното и репродуктивно здравје. Александар Штулхофер. Бојам се да ова нема никаков смисла, але ништа не видите. Светла? Ма, мислам да треба светло гасите. Александар, ке те прекинам, само ќе ја прашам публиката дека имаме опција да го слушаме Александар на хрватски и на англиски јазик. Јас препорачувам да водиме со хрватски. Дали е тоа во ред со вас? Океј. Можете пробати угасити она светла. Ово би требало испред. Не? Може да е мало боле. Добро, хвала. Хвала на позиву. Премда сам ја полу македонец по мајци, ове, на жалост. Не могу говорити на македонском, али ќе говорити полагано, и ако нешто не буде јасно, бит ќе времено дискусија. Дакле, кад ме Драшко замолио да дојдем, онда е рекао да би хтио да причам о
comprehensive sexuality education, dakle cjelovitoj seksualnoj edukaciji. I naravno, da nešto kažemo o hrvatskom slučaju. Za one koji su pratili, mi smo u zadnjih 2-3 godine imali priličnu gužvu oko toga. On me zamolio da ne govorim previše o hrvatskom slučaju, da vas ne obeshrabrim. Tako da će hrvatski slučaj doći samo na dva posljednja slajda. Htio sam početi zapravo sa onim što je Drašković rekao, a to je što je zapravo cjelovita seksualna edukacija. Što po time podrazumijamo? Zapravo postoji, vidjet ćete, niz definicija i uglavnom se one pokušavaju objasniti onu prvu riječ, cjelovito. Jedan način da se objasni cjelovito je zapravo razvojni u psihološkom smislu. Drugim riječima, ideja je da takav tip edukacije počne relativno rano, dakle negdje u osnovnoj školi, da prati razvoj mladih sve do najčešće završetka srednje škole. I naravno, pretpostavka je da će teme, kao i način na koji se teme obrađuju, biti primjerene razvojno dobi. To je dakle prva razina te cjelovitosti. Druga razina cjelovitosti je barem jednako važna i ona otprilike počinje od onog pitanja što razlikuje seksualnu edukaciju od matematike, od nastave matematike. I odgovor je zapravo vrlo jednostavan. Nastava matematike, što se tiče ideja, formula, geometrije, se zapravo odvija u apstraktnom prostoru. Apstraktnom prostoru ideja. Seksualnost, razmišljali o tome ili se bavili na bilo koji način, nikad nije u apstraktnom prostoru. Ona zapravo je uvijek vezana uz druge, dakle uz društveni prostor, uz kulturu, uz norme, uz političke ideje i sl. U tom smislu cjelovito zapravo znači da se pokušava mladima pomoći u razmišljanju, u razumijevanju, u formiranju stava i vrijednosti vezanih uz seksualnost na različitim razinama. Od ove zdravstvene, dakle, što znači odgovorno se ponašati, kako zaštititi svoje reproduktivno i seksualno zdravlje, do razumijevanja društvenih okolnosti, recimo pritisaka, vršnjačkih pritisaka, seksualiziranih medija, odnose između spolova, odnosno rodova, dakle, ravnopravnosti i tako dalje. Pitanje je što je to seksualno nasilje, kako prepoznati, kako prevenirati seksualno nasilje. Dakle, sve su to različite dimenzije povezane sa seksualnošću koje zapravo ulaze u tu koncepciju cjelovite edukacije. I smatra se da zapravo sve te različite dimenzije djeluju na ono otkuda počinje svaka seksualna edukacija, to je zaštita zdravlja. I da bez razumijevanja rodne ravnopravnosti je teško osnažiti, recimo, djevojke da komuniciraju korištenje kontracepcije sa svojim dečkima. Naravno, to ovisi od kulture u kulturi. U nekoj kulturi postoji veća asertivnost mladih djevojaka, u nekoj kulturi manja asertivnost. U tom smislu, ako gledamo konkretno različite programe u različitim zemljama, i zapravo cjelovita seksualna edukacija je najčešće prisutna u skandinavskim zemljama, dakle na sjeveru Europe, i u puno manjoj mjeri u nekim državama, odnosno u nekim dijelovima Sjedinjenih Američkih Država, Australije i tako dalje. Ti programi su uglavnom sastavljeni od nekoliko različitih modula, nekoliko različitih dijelova. Ono što je zajedničko za sve programe cjelovite edukacije, da kreću sa takozvanom pozitivnim stavom prema seksualnosti. Dakle, osnovna polazna točka je seksualnost je nešto dobro i važno u ljudskim životima. Bez obzira odlučili biti aktivni ili neaktivni, seksualnost je prvenstveno pozitivna stvar u našim životima. U tome se ponekad razlikuje od takozvanih abstinencijskih programa, koji zapravo otprilike kažu seksualnost je dobra, ali samo za one koji su u braku. Prije toga je to problem. Drugo, svi programi cjelovite edukacije počivaju na onom što se zove evidence-based, dakle znanstveno provjerenim informacijama vezanim uz seksualnost, zaštitu zdravlja itd. Tu naravno opet postoje veliki prijepori što je to zapravo znanstveno pouzdano. Ali ako ste ikada u dvojbi
onda naprosto pogledate što Svjetska zdravstvena organizacija misli o tome. S obzirom da znanost se mijenja, mi nikad ne možemo znati da li će 50 godina od danas, u budućnosti, da li će činjenice biti iste ili će se promijeniti. Vjerojatno će se promijeniti. Ne? Ali poanta je da uvijek želimo mladim ljudima reći ono što trenutno znanost smatra točno i provjereno. Treća stvar, također zajednička svim programima, naglasak na vještinama. Dakle, nekad davno, recimo, prvi programi seksualne edukacije su počeli krajem 19. stoljeća. 954. u Švedskoj prvi put u školama kreće jedan program. U ono vrijeme naglasak je bio na informacijama. Dakle, ideja je bila ako pružimo informacije, ljudi će se, mladi ljudi će se početi ponašati u skladu s onim što su čuli. Danas znamo da to nije istina. Neko može imati informacije i dalje se ponašati jednako rizično ili kako god hoćete kao i prije. U tom smislu danas je naglasak na vještinama. Program koji postoji u makedonskim školama, ovaj UNICEF-ov program, ne slučajno naglašava vještine kao važne. Dakle, pojednostavljeno rečeno, naglasak je na promjeni ponašanja. Na promjeni ponašanja, odnosno na ponašanju koje zapravo u najvećoj mjeri smanjuje rizike i čuva seksualno i reproduktivno zdravlje. Treća stvar, promoviranje rodne ravnopravnosti. Zašto? Zato jer je većina seksualnog života se događa između dva spola. Ne? I želite da ti odnosi, ne samo u zdravstvenom smislu, u emocionalnom, intimnom, društvenom, budu bazirani nekim idejama da je svatko autonomna osoba sa punim pravima, bez obzira na svoj spol, rod i tako dalje. Neki programi cjelovite edukacije uključuju više, a neki manje, diskusije o različitim, o seksualnim razlikama, seksualnim orijentacijama. Ne? Što u generaciji mladih, odnosno, naravno, ovisi o razvojnoj dobi, seksualna orijentacija je nešto što se razvija, ili bolje rečeno, što čega osobe postaju svjesne kroz vrijeme. Govorite o seksualnoj orijentaciji 13-godišnjaka je malo pretjerano. Ali jedan od zadataka cjelovite edukacije je da pomogne mladim ljudima da uvide kako postoje različitosti, da te različitosti ne trebaju biti izvor zabrinutosti, a ponajmanje diskriminacije. Sljedeće pitanje veza, emocionalno povezivanje i tako dalje. Dakle, da li se seksualnost događa izvan bilo kakvog emocionalnog konteksta, što manje više svi naučimo da nije tako kad nam neko prvi puta slomi srce. Ne? Dakle, to je isto jedna od tema koje su jako važne u cjelovitoj edukaciji, zapravo ta neka kontekstualizacija seksualnog života u smislu para, u smislu kraćih, dužih veza i razvijanje intimnosti koja nije nužno vezana uz seksualnost. Koji je jedan drugi aspekt, ali koji je često vrlo povezan sa seksualnošću. Sljedeći dio koji je opet standardno prisutan u programima cjelovite edukacije, seksualno nasilje, dakle razumijevanje što je to uopće seksualno nasilje i na koji način možemo to prevenirati. To se recimo u osnovnoj školi najčešće odnosi na pitanje gdje te strani ljudi, odnosno ljudi koji nisu tvoji roditelji, gdje te smiju dodirivati, a gdje ne. Ta neka ideja da dijete štiti svoj integritet fizički i na taj način, na neki način, imamo ideju da na taj način smanjujemo rizik da će dijete biti zlostavljeno i ne razumije što se događa. Da će na vrijeme reći ne, tu me niko ne smije dirati. Do kasnijih, recimo, tema kao recimo na kraju u osnovnoj školi, u srednjoj školi, gdje se govori o vršnjačkom nasilju, seksualnom nasilju, pritiscima i sl. Na kraju nešto što nije još uvijek dio svih programa cjelovite edukacije, ali sve češće postoje poruke da bi trebao biti integralni dio, je pitanje ono što se zove media literacy. U ovom konkretnom slučaju, razumijevanje poruka koje se šalju iz suvremenih medija. Dakle, popularni mediji su prilično erotizirani. Turbo folk, spotovi i tako dalje, sve do internet pornografije. Dakle, to je nešto što je zapravo postao svakodnevni dio života mladih. Trenutno radimo istraživanje u Zagrebu, većina mladih ljudi pristupa, oni koji koriste pornografiju, pristupa preko cell phones. Dakle, roditelji apsolutno to ne mogu kontrolirati. Niko to ne može kontrolirati. U tom smislu, ideja da bi nešto mogli zabraniti postaje smiješna, ali možemo li im pomoći da stave u kontekst to što vide?
je li to slika seksualnosti ili kakva je to slika seksualnosti, tako dalje. U tom smislu, cjelovita edukacija uključuje niz stvari koje ponekad izazivaju zbunjenost kod ljudi koji misle na stajanje i kažu kakva je to seksualna edukacija? Njima su potrebne informacije, a ne da razgovaraju o spolnoj ravnopravnosti, ne da razgovaraju o pornografiji, ne da razgovaraju o nasilju i tako dalje. I tu često dolazi do nesporazuma. Htio sam samo na kraju reći, ponekad se u najnovije vrijeme koristi termin holistička edukacija. Imam osjećaj da je to pitanje političke odluke. Naime, vrlo često su kritičari cjelovite edukacije, ovi koji dolaze iz više vjerske, religiozne strane, koji zagovaraju zapravo neki oblik edukacije baziran na abstinenciji, abstinence until marriage, dakle, bez seksa sve dok se ne uđe u trajnu vezu. Oni su zapravo stalno prigovarali ovim programima da su tehnicistički, da ne obuhvaćaju cjelovitost ljudske osobe. I onda kao odgovor na to sada ponekad proponenti, odnosno oni zastupnici cjelovite govore o cjelovitoj edukaciji kao holističkoj. Vidjet ćemo da li će to zaživjeti ili ne. Sljedeće važno pitanje, ok, da li je potrebno tako nešto? Naravno, to ovisi o situaciji od zemlje do zemlje. Zašto? Zato jer su te niz istraživanja koje su pokazale da ne svi, ali neki programi seksualne edukacije, neki programi cjelovite seksualne edukacije, uspijevaju smanjiti rizike, odnosno uspijevaju utjecati na promjenu ponašanja. U evaluacijskim studijama to najviše vidite po sljedećim ishodima. Smanjivanje broja pobačaja u adolescentskoj dobi, u nekim zemljama, smanjivanje prevalencije i incidencije spolno prenosi infekcije opet u populaciji mladih. Naravno, isto tako vidite efekte promjene ponašanja i kad pitate prije i poslije programa koliko je mladih ljudi koristilo kondom, recimo, ili neki drugi oblik zaštite kod seksualne aktivnosti. Programi, efikasni programi zapravo će dovesti do povećanja odgovornog ponašanja i na taj način će utjecati i na abortus i na spolno prenosive bolesti. Douglas Kirby, koji je preminuo, ja mislim, prije 2 godine, je zapravo čovjek koji je veći dio svog života proveo ispitujući, evaluirajući, analizirajući programe seksualne edukacije u smislu njihove efikasnosti. I ono što je zapravo pokazao da postoji niz faktora, niz čimbenika koji neki program čine efikasnim ili ne. I to je nešto što je jako važno zapamtiti. Jer samim time što ste vi uveli program za koji smatrate da je dobar, to još uvijek ne znači da će on imati efekte. Pri čemu, naravno, neke efekte je lakše mjeriti, neke teže. Uglavnom, Kirby kaže, važno je kako ste osmislili program, koji je format, gdje on dolazi i kada u školskom programu. Imati, obično se smatra da negdje program koji ima 10 do 12 sati može biti efikasan. Dakle, ne mora biti puno veliko opterećenje u škole. Ali tih 10 sati ne mogu biti razbacani kroz 1 ili 2 godine. Oni moraju biti kondenzirani, samo kao primjer. Zašto? Zato jer se radi o vještinama, usvajanju vještina. Faktori vezani uz sam program je, ne možete očekivati od svih nastavnika da će jednako dobro izvoditi. Dobri programi počivaju na selekciji motiviranih nastavnika i onda na dobrom treningu. Sve to, vidjet ćete, u hrvatskom slučaju nije se dogodilo. Naravno, postoje neke druge mogući pozitivni ishodi koje je najčešće teško izmjeriti. Jedan od njih je taj kako mladi ljudi zapravo reagiraju na medije. Ono što znamo iz evaluacije programa medijske pismenosti je da određeni programi medijske pismenosti su uspjeli postići to da je reakcija na stereotipe ljepote u medijima puno kritičnija, drukčija. Ovdje su prikazana dva ključna zapravo priručnika ili vodiče koji nastoje UNESCO-ov za zapravo cijeli svijet, manje više za sve različite kulture. Na desnoj strani
Svjetska zdravstvena, Europski ured i jedna njemačka institucija su napravile standarde za seksualnost, za seksualnu edukaciju u Europi. Radi se o cjelovitoj seksualnoj edukaciji u oba slučaja. Dakle, ideja je da se ponudi nešto što može biti okvir za izradu nacionalnih programa. Zašto? Zato jer je u izradi ovih smjernica je naglasak stalno bio na kulturnim različitostima. Nije za svaku zemlju sve moguće, nije za svaku zemlju sve dobro. Ne? Dakle, tu su neki osnovni okviri koje onda nacionalni timovi pokušavaju prilagoditi postojećem stanju. Hrvatski program je bio rađen prema svjetskom zdravstvenom, odnosno prema ovom desnim smjernicama vezanim uz standarde za Europu. Vrlo kratko, ponekad se govori da je cjelovita seksualna edukacija ljudsko pravo. Ne sasvim. Tu je nešto što je bitno prodiskutirati. Seksualna edukacija jest ljudsko pravo. U smislu pravo na pristup znanstveno provjerenim informacijama. I to nitko ne može zabraniti djeci, to je ustanovio Europski sud za ljudska prava u jednom sukobu, odnosno u jednoj tužbi grupe roditelja protiv Njemačke prije jedno 10 godina. Dakle, niko nema pravo, bez obzira na svoja vjerovanja, uskratiti djeci pristup informacijama, ali pristup informacijama ne znači pristup cjelovitoj seksualnoj edukaciji, to je razlika koju treba imati na umu. Kako je vrijeme? Ok, dobro, ovdje sam htio malo zastati, pa ću hrvatski slučaj možemo staviti za diskusiju, reći ću samo glavne stvari. Dakle, u kojoj god zemlji se dogodio pokušaj uvođenja seksualne edukacije u bilo kojoj formi, manje više, imali ste gotovo sve ove primjedbe. Dakle, u principu uvođenje osobito cjelovite seksualne edukacije uvijek izaziva određene sukobe. Uvijek je kontroverzno. I to treba imati na umu. To je nemoguće izbjeći. Zašto? Između ostaloga, zato jer mnogi roditelji, osobito ako ih se na neki način izmanipulira, vjeruju da ako djeca uče o seksualnosti u školi, da to znači da će prije postati seksualno aktivna. Svjetska zdravstvena je dva puta u zadnjih 25 godina naručila velika istraživanja koja su imala zadatak vidjeti što se zbivalo nakon različitih programa seksualne edukacije u različitim zemljama. Da li je ovo točno? Ne? Ustanovili su oba puta da nema nikakvih argumenata za tu tezu. Jedina promjena, ako se dogodi, je promjena u pozitivnom smjeru, u tom smislu da je ponašanje odgovorno. Nije pronađena nikakva veza, dakle, između edukacije i ranije seksualne inicijacije. Jedan novi prigovor koji je vezan zapravo općenito uz veću osjetljivost na zlostavljanje djece danas nego što je to bilo prije 20-30 godina. Neki kažu, osobito u osnovnoj školi, ako počnete rano, ako počnete djeci pričati o seksualnosti, to će ih seksualizirati, dakle, vrlo slično kao prvi prigovor, i to će onda povećati vjerojatnost da će neki pedofil zlostavljati moje dijete. Intencija je potpuno drugačija i za sada nemamo opet nikakvih argumenata da je to točno, da pače imamo argumente vjerovati da ako djeca shvate što stari nemaju pravo raditi, da onda veća vjerojatnost da će nekome reći ako se dogodi nešto što bi moglo uopće biti, ići u tom smjeru. Ne? Dakle, djeca će biti svjesnija što je nedopustivo i kome se treba obratiti ako se tako nešto počne događati. Ne? Za razliku od situacije kad ne znaju ništa o tome. Ne? Treće, kažu, govoreći o kondomu i sličnim metodama, cjelovita edukacija promovira ideju da se može potpuno zaštititi. Drugim riječima, da seks može biti potpuno bez rizika. Ne? Naravno da to nije točno. I cjelovita seksualna edukacija uvijek uključuje, između ostaloga, i dio tome da, naravno, 100% zaštita je jedina ako ste seksualno neaktivni. Ne? Međutim, kako znamo da to nije realistično za većinu mladih ljudi, ne? U Hrvatskoj, ja mislim, možda između 2-3% mladih ljudi ulazi u brak bez koitalnog iskustva. Svi imaju neko seksualno iskustvo, bez koitalnog iskustva. Ne? Dakle, 97% je imalo seks prije braka. Dakle, potpuno nerealistično vjerovati da njih možemo učiti kako je abstinencija jedini način.
prigovor da cjelovita seksualna edukacija promovira pornografiju zato jer kritički želi prodiskutirati sa mladim ljudima što je to uopće pornografija, kakve su poruke. Ne? U našem zadnjem istraživanju nacionalnom u Hrvatskoj 80% mladih ljudi je upoznato sa pornografijom prije 14. godine. Neću nastaviti dalje, osim ove zadnje, gdje je jedan od također prigovora da su roditelji najbolji edukatori svoje djece, da škola nije potrebna. Slažem se, neki roditelji su stvarno najbolji edukatori. Ali većina roditelja, ako ih pitate, i to vjerojatno se pokazuje u vašim istraživanjima, kažu, nemojte mene, ja ne znam to, daj škola, to je na školi da napravim. I to nije samo slučaj u Hrvatskoj, Makedoniji, to je slučaj u većini zemalja. Roditelji žele da škola pomogne, smatraju da je to uloga škola. Ok, vrlo kratko, Hrvatska je dakle krenula sa svojim idejom da se uvede cjeloviti program u sve hrvatske škole pod prošlom vladom Central Left. 2013. je taj program prošao na kraju sve moguće peripetije, uključujući i Ustavni sud, i ušao u škole. U sve škole, osnovne i srednje. Program se ne zove, naravno, program seksualne edukacije, jer on je puno širi. Program se zove zdravstveni odgoj. Ima 4 modula. Ovisnost, higijena, nasilje, vršnjačko, seksualnost. Te 4. modul je, naravno, bio jedini spor, predmet spora. Kad uzmete da je ministarstvo reklo, ok, cijeli taj program zdravstvenog odgoja će imati 12 sati godišnje, u satovima razredne nastave, koliko ostaje za 4. modul? 12 podijeljeno sa 4, ne? U cijeloj godini. Dakle, ono što vi sad meni možete reći, to je potpuno besmisleno. Ne? Ja se slažem s vama. U smislu efikasnosti, to nije imalo šanse od početka. Ne? Ideja je bila da je možda to nekakav početak, neka senzibilizacija svega. Dogodilo se to da je izbio ogromni takozvani kulturni rat, na koje se druga strana, dakle protivnici toga, su se povezali u jednu cijelu mrežu organizacija i zapravo mobilizirali roditelje protiv programa. Da skratim priču, kakva je današnja situacija. Nakon svega toga, program je i dalje formalno u školama. Dakle, ministar obrazovanja može reći, mi imamo između ostaloga i seksualnu edukaciju. Što je stvarno s tim programom, nastavnici ga ne izvode. Nemaju podrške ministarstva, nema podrške ravnatelja, a ne želi skrijati da im opet neki bijesni roditelj dođe i kaže šta vi to tu radite. Jedan od problema, ovo je posljednji slajd, jedan od problema je bio taj, da osim što je program bio zapravo nepripremljen, šta to znači? I to je nešto što, mislim, ostaje kao pouka za druge slučajeve. Ministar je vodio program kao svoj politički PR i on je rekao do tog i tog datuma program mora biti uveden. Kad smo mi koji smo radili na programu pitali zašto, on rekao zato jer se ja to tako rekao u novinama. Program nije bio pripremljen, on ga je prvi puta uveo bez da smo bilo kakve materijale stigli napraviti. I onda je naprosto rekao nastavnicima, ok, improvizirajte. Nastavnici su poludili. Em im je to novi posao. Em ih roditelji hvataju za ruke. I em još nisu dobili ništa. 2013. kad smo napokon dobili taj priručnik za roditelje, već je bilo kasno. Roditelji su bili mobilizirani, a nastavnici, niko se nije potrudio im objasniti zašto je to važno, zbog čega je njihova uloga važna, oni su bili isto tako protiv. Nije bilo pripreme niti u smislu edukacije nastavnika, naravno, što je dodatno. Ali ono što je možda bio najveći, jedan od najvećih promašaja u takvoj situaciji gdje se sve radilo ad hoc, dakle, druga strana je počela sa zahtjevom, ok, nama se to ne sviđa, to je protivno naših vjerskih osjećaja i mi ne želimo da naša djeca idu u školu. I ministar je u tom trenutku trebao reći, dobro, dođite u školu, pogledajte program, jer niko davno od roditelja nije čitao što je pisalo u priručniku za nastavnika, pročitajte to i potpišite da ne želite da vaše dijete bude na tom satu. Ne, on je rekao, ne može, sva djeca moraju. Izazvao je enormnu reakciju, samo je pogoršao stvari. Ono što znamo, mislim, što svi znate zapravo jeste išli u školu, neki ranije, neki kasnije, da zapravo ono što se zbiva u razredu, čak i ako petoro nisu u razredu,
se priča i dalje. Ne? I tih petoro će sudjelovati indirektno na tom satu, ne? Kroz razgovore sa vršnjacima nakon toga. Šta je bilo? Daj mi ispričaj, šta ste radili, tako da. Ne? Dobre i loše strane. Ne? To, nažalost, nije bilo ovaj slučaj. Da zaključim, dakle, ono što je ključno kad govorimo o programima i o implementaciji, osobito implementacije programa seksualne edukacije, koji su uvijek kontroverzni, o kojoj god zemlji govorimo, priprema i vođenje takvog jednog projekta su enormno važne. Prvo, strateška koalicija sa svima koji su važni u tom procesu. Ministarstvo zdravstva, nikakva podrška u hrvatskom slučaju. Enormno važno. Zašto? Jer oni imaju tu auru eksperta. Ako oni kažu to je dobro za zdravlje djece, bit će lakše nego ako to govore seksolozi ili pedagozi. Alijansa sa nastavnicima. Nastavnici moraju biti partneri. Oni moraju shvatiti zašto su oni važni. Neće dobiti veću plaću, to je poanta, ne? Ali možemo li ih nekako intrinzično pokrenuti? Možemo li ih nekako motivirati da rade nešto na općem dobru? Razgovori sa roditeljima, priprema roditelja, zašto je to važno? Objašnjavanje da, ok, roditelji će imati neke mogućnosti, recimo da njihovo dijete ne bude na nekim satovima, ako oni to ne žele, i tako dalje, i tako dalje. I na kraju, inzistiranje na tome, prije nego što je program ušao, dok se još raspravlja o tome, zašto je to važno? I tu je strašno važno, ti su nacionalni programi. Kakva je situacija? Šta je sa abortusom ispod 18 godina? Šta je sa spolno prenosnim bolestima? Šta je sa korištenjem kontracepcijom? Tih podataka ponekad ima, ponekad nema. Ponekad su fragmentarni, ali ključno je prikupljati te podatke i moći evidentirati da postoji potreba za edukaciju. I to je možda ta najvažnija poruka. Nije dovoljno da podaci postoje. Potrebno ih iskomunicirati. Ja sam na početku cijelog ovog procesa u Hrvatskoj, sam zapravo bio jako arogantan. I kad bi me pozvali u studiju, tamo preko puta mene bi sjedio neko iz ovih desničarskih klerikalnih organizacija, ja sam mislio, bogati, ja se sad gubim vrijeme u razgovoru sa osobom koja ne zna ništa, umjesto da radim svoj posao. Ne? Potpuno pogrešno. To je bio posao. U takvom razgovoru, publici, koja ne zna zapravo šta se zbiva i ko je tu pravu, objasniti zašto bi trebali biti na strani tog programa. Zašto je on dobar za njih i njihovu djecu. Ne? I to je nešto što često gubimo iz vida. Jer kažemo, činjenice su na našoj strani, znanost je na našoj strani. Nedovoljno. Hvala vam. Ja sega ki otvoram možnost za prašanja. В однос на презентацијата. Дали има некоје прашање за професора Штуков? Добро, тогаш можам јас да запрашам нешто. Дали имаше некаков увид од примената на оваа наставна програма за низините ефекти? И дали имаше некакви, мислам, позитивни ефекти кои што можеа да се видат? Тоа е важно питање. Наиме, чуо сам да е тоа и ваша негде стратегија Македонија. Увек е идеја да, кад се уводи еден сложени програм кој треба имати некакав учинак на понашање, дакле, вештини и слично, onda odmah razmišljamo kako ćemo evaluirati taj program, kako ćemo vidjeti da li je on efikasan, jer sve košta, ne? Ako ništa drugo. Tu dolazi ideja pilotiranja. Uvedemo program u dio škola, a u dio škola nema ništa, dakle, eksperimentalni nacrt. Ne? I onda gledamo da li je nakon programa došlo do promjena u školama gdje je bilo programa u odnosu na školu u kojima nije bilo programa. Daleko bolje nego ono što se dogodilo u Hrvatskoj gdje je ministar uveo program u sve škole.
Dakle, nemamo mogućnost komparacije. U toj prvoj godini, odnosno prije nego što je program krenuo, jedna institucija koja se bavi, državna koja se bavi kvalitetom obrazovanja je napravila jedan pretest, dakle, dala jedan upitnik svim đacima koji je mjerio znanje. Znanje vezano uz higijenu, znanje vezano uz ovisnost i znanje vezano uz seksualnost. I onda je te isti upitnik primijenilo nakon što je program, nakon što je prva godina programa završila. Ono što se ustanovilo da zapravo, dakle, govorimo o 4 modula, seksualnost je zadnji modul, da u osnovnoj školi nije bilo apsolutno nikakvih efekata. Naravno, pod efektima ovdje govorimo isključivo o znanju, ne ponašanju. Vještine, ponašanje nisu mjerene, samo informiranost, preciznije. Nikakve razlike u osnovnim školama. U srednjim školama, zanimljivo, bilo je razlika, statistički značajna razlika u informiranosti, u očekivanom smjeru, dakle, porast informiranosti, isključivo u 4. modulu. Dakle, vezanom uz seksualno i reproduktivno zdravlje. I to, ako se ne varam, u prvom ili drugom razredu, ne, u prvom razredu srednje škole. Program je bio takav da je treba uključivati, da je odnosno i sad uključuje, premda se ne izvodi, 5. i 7. razred osnovne škole, prvi gimnazije, odnosno prvi srednje i 3. srednje. Tako da u prvom srednjem je bio nekakav mali značajni porast informiranosti. I to je zapravo sve što znamo o tome. Da li ima neko drugi prašanje? Ne. Brankica Mladinović. Brankica Mladinović, Zavod za zdravlje na majke i djeca. Me interesira odnos na sodržinata. Vije rekovte deka ova programata sodrži 4 modula. Međutim, malko podetalno ako može okolo modula za seksualno zdravlje i koji tehnike bea koristeni pri rabota so učenicite? Dakle, što se 4. modula tiče, inače, cijeli program je baziran na priručnicima za nastavnike. Dakle, postoji jedna knjiga, jedan priručnik za osnovnu školu i jedan za srednju školu, u kom su svi moduli. I to je, se može, to je slobodno, to je materijal se može skinuti sa stranice Ministarstva obrazovanja, odnosno Agencije za odgoj i obrazovanje, mogu poslati. E sad, što se tiče 4. modula, dakle, naravno, ono što se nalazi u materijalima za nastavnike su, je kompletni, zaboravio sam kako je tehnički termin, dakle, kompletni plan rada na određenom satu. Recimo, ako postoje 4 sata iz 4. modula u 3. razredu srednje škole, onda će u priručniku biti sva ta 4 sata opisana kroz 45 minuta što bi trebalo napraviti sa kratkim uvodom, dakle, neka vrsta informacija za samog nastavnika da zna malo više, radni materijali i sinopsis, scenarij što i kako radi. Dakle, osnovna ideja je da se zapravo radi interaktivno i da se što više otvori i moderira jedna diskusija među mladim ljudima o temi o kojoj se trenutno radi. 4. modul je zapravo obuhvaćao jedan već ranije evaluirani modul odgovornog seksualnog ponašanja, koji je zapravo došao iz prevencije HIV-a i radila ga jedna zdravstvena institucija. Dakle, jedan klasičan preventivni HIV program koji se fokusira na zaštiti primarno abstinencijom, odnosno korištenjem kondoma. I tu postoje prostor u kojem se zapravo razvijaju vještine potrebne za zaštitu, to su komunikacijske vještine oko korištenja kontracepcije i behavioralne, dakle, kako se koristi kondom. To je jedan dio. Drugi dio je vezan uz definiranje, razumijevanje i prevenciju seksualnog nasilja, primarno među vršnjacima, dakle, šta je to uopće. Vrlo često kad pitate ljude da li im se nešto dogodilo, onda kažu, ne znam da li se to može tako nazvati. Ne, mi smo htjeli reći, ok, ovo su stvari koje se zapravo smatraju problematičnima, ne, tako dalje. Treći dio je bio vezan uz spolnu rodnu ravnopravnost. Ne. U ovom kontekstu primarno to, što su to jednaka prava u području seksualnosti, intimnosti i tako dalje.
Ovo, i četvrti dio je bio vezan uz seksualnu orijentaciju. I to je bio naravno jedan od najdelikatnijih dijelova. I da bismo izbjegli optužbe koje su naravno svejedno se upućivale da je to jedan liberalni... To je interesantno, mislim, kad najveća psovka je kad vam kažu to je liberalni program. Ne? Dakle, permisivni program, i onda smo zapravo osmislili tu nastavnu jedinicu tako da učenici dobiju tri tipa, odnosno tri različita fact sheets, tri vrste materijala koji govore o homoseksualnosti. Jedan je znanstveni prikaz, historijat veze između psihijatrije i homoseksualnosti i što se zbivalo do danas. Drugi je takozvani perspektiva civilnog društva, dakle, vezan uz ljudska prava, antidiskriminaciju i slično. I treći je pozicija crkve, u našem slučaju katoličke crkve. Ne? Dakle, crkveni spis je crkvena, također jedan historijat crkvenog razmišljanja, ne? Koji dolazi do danas gdje homoseksualnost kao identitet nije problem, problem je djelovanje, problem je. Ne? I zapravo je zadatak za učitelja da podijeli klince u grupe, da im da da pročitaju. Svaka grupa na neki način bi trebala argumentirati ono što su dobili i onda oni diskutiraju. Dakle, u principu tu se, osim što se naravno govori o negativnosti diskriminacije, se ne nudi gotovo odgovor. Ne? Morate to prihvatiti ili morate to gledati na ovaj način. Ne? Nego se pokušava zapravo omogućiti prostor za diskusiju na temelju činjenica o svim tim perspektivama. Dakle, u tom smislu program, koliko god da je zapravo satnica mala, jest bio cjelovit, odnosno zamišljen kao cjelovit program seksualne edukacije. I to je naravno izazvalo i kod nekih eksperata, uključujući i liječnike, kritiku, jer su rekli, to nije seksualna edukacija. Zašto spolna, rodna ravnopravnost ako je zadatak odgovorno seksualno ponašanje? I tu je ponekad teško objasniti ljudima ukratko zašto je cjelovita važna, zašto stari programi informiranja ne funkcioniraju. Ne? Jer kažem, seksualnost nije matematika, ona ne funkcionira u zraku praznom prostoru. Ja ne mogu odlučiti sam za sebe, ne da ću ja biti odgovoran. To mora biti i zapravo nešto što će i moj partner, partnerica razumjeti, moći ćemo se dogovoriti, moći ćemo nešto napraviti. I tako dalje, tako dalje. Благодарам. Има уште некоја прашања? Да, Весна Велиќа. Професор Весна Велиќа Стефановска, Медицински факултет, ви благодарам на вашата желба да споделите вашата експертиза со нас денеска. Моето прашање се однесува на следното. Со однос на големата софистицираност на програмите кои што вие ги имплементирате во Хрватска, би сакала да прашам дали евентуално имате одредени постапки или процедури во однос на селекцијата на оние кои што се одговорни за да ги пренесат тие информациите кај децата. Благодарам. Сичате се кога сам говорио о Дагласу Кирбију и неговим анализама кои покажуваат кои се карактеристики ефикасних програма, да една од важни карактеристика, дакле не во едном, него у веќини ефикасних програма е тко то изводи. Peer edukacija zapravo prolazi dobro, ali ne postoje jasni argumenti da je peer edukacija najbolji način. Ono što znamo da zapravo dobro motivirani i istrenirani ljudi koji to vode, bili oni nastavnici ili vršnjaci, najčešće su to nastavnici, su zapravo jedan od ključeva, od ključnih elemenata uspješnih programa. Ne? E sad kad tu ideju selektirani, trenirani, primijenimo na Hrvatsku, nema ni jednog ni drugog. Zašto? Zato je ministarstvo u startu reklo, format, dakle to su oni kurikularni uvjeti, u startu satovi razredne zajednice, satovi, ne znam kako vi to zovete, klasan čas. Ne? Zašto? Zato jer je to najjednostavnije, jer tu često ima prostora i nastavnik može izvoditi te. E sad, dakle to se odnosi na sve nastavnike. Sve nastavnike, to ja mislim nekih 50.000 nastavnika u Hrvatskoj, naravno da nisu imali novaca istrenirati. Ne? I šta su onda rekli?
Naravno, mnogi nastavnici imaju vrijednosti koje su nespojive sa nekim od tema, ne? I to smo znali unaprijed, ne? I onda ministarstvo reklo, ok, dobro, mi imamo stručne suradnike u školama, to su psiholozi i pedagozi, mi ćemo njih educirati. Pa će oni biti kao neka vrsta knowledge huba u školama, ne? Teorijski, zvuči dobro. U praksi, ništa. Ok, onda je ministarstvo reklo, dobro, kad god nastavnik, razredni nastavnik, ima problem sa nekom temom, bilo ne zna kako bi o tome govorio sa đacima, ne slaže se baš sa nečim, ne? Nek zove psihologa ili pedagoga, oni će uskočiti. Ne? Opet, teorijski je jako dobro zamišljeno. U praksi niti su ovi zvali, jer bi morali reći, gle, nisam kompetentan ili ne slažem se s time, niti su naravno pedagozi i psiholozi mogli trčati po školi i izvoditi golemu količinu satova. Ne? Tako da zapravo je i bez ovog otpora koji dolazi izvana, unutar škole, je to zapravo postalo neprovedivo. Nema edukacije, nema motivacije i zapravo cijela stvar nije dobro osmišljena od samog početka. Mislim da imamo još jedno prašanje. A isto to već? Ако нема други прашања, јас ќе се заблагодарам на професорот Штулхофер, ќе направиме многу кратка пауза од 5 минути за да се сменат говорниците и се враќаме назад. Значи продолжуваме со првиот панел. Следен говорник ќе биде професорката Николина Кеник, која што ќе зборува малку за кои се нашите увиди од првите обиди за имплементирање на нешто што се нарекува сеопфатно сексуално образование тука во Македонија минатите години. Понатаму доктор Бранкица Младинович ќе помине низ она што го споменавме во рамката зошто во Македонија треба да почнеме да зборуваме на оваа тема. Кои се здравствените индикатори кои што ги следиме и според кои што гледаме дали младите во пракса се го применуваат она за кое што се информирани или не го применуваат. Професорката Весна Вилич Стефановска ќе направи еден преглед на HIV-SIDA образованието. Ова е особено важно затоа што Македонија во изминатите па 12 години добива средства од глобалниот фонд и има сериозна програма како помеѓу ранливи групи, а во првата фаза имаше и програма за генералната популација на адолесценти млади, и тука се направија некои први чекори за унапредување на образованието во делот на HIV-SIDA. И на крај, професорката Лена Дамовска, доста интересна тема, како ова што го разговараме, односно сексуалното образование, кои се првите обиди кај деца од рана и предучилишна возраст. Така што јас сега ја поканувам професорка Кеник. Јас ни во најхрабрите фантазии не можев да замислам подобар вовет од последната изјава на професор Штулхофер, а тоа е дека за джабе имаме податоци, ако не ги користиме за да се обидеме да сториме нешто со нив кога е во прашање, особено кога се во прашање вакви теми кои што се прилично многу оптоварени и со различни вредностни системи, ама и со емоции кои што ги придружуваат. Кога размислував како да ве убедам да слушате податоци од евалуација, ова веројатно е најдобриот можен начин. Заради тоа што вообичаено се случува со евалуациите, колку и да се квалитетно изработени, е дека се презентираат на многу мал круг, најчесто на донорот на програмата или евентуално на policy makers кои што не се
секогаш многу заинтересирани да ги слушнат тие резултати. Вака, веројатно, би било подобро кога многу поширок дел од јавноста е запознаен со нешто што се ефекти од спроведување на некоја програма, за да се обезбеди поддршка од долу нагоре. Значи, многу накратко ќе презентирам дел од наоди од евалуација, направени на две спроведени програми кои што можеме да ги третираме како пилот програми за сеопфатно сексуално образование, направени во земјата во период од изминатите две години. Едната програма е спроведена во три средни училишта, кои што прилично се разликуваат помеѓу себе. Едното е централно училиште, другото е, ајде да кажам, семиурбано, и третото е приватно средно училиште. А другата програма е спроведена во две основни училишта. При тоа и во едната, и во другата средина училиштата доброволно се јавуваат за учество, исто како што доброволно присуствуваат и учениците кои што се учесници во таа програма. На слайдот се наведени разликите според кои што се разликите оно по што се разликува двете програми. Во средното образование го спроведува врсници, врснички едукатори, и тоа различни парови за специализирани за различни теми. Во средните училишта имаше нешто послаба поддршка од раководството, за разлика од основните школи, каде што раководството релативно цврсто стоеше зад спроведувањето на програмата. Во средните школи се поминаа два циклуса и вкупно имаше околу 150 ученици кои што поминаа низ обуката. Во основните школи оваа обука ја помина 100 ученици во еден циклус и темите ги водеа предходно обучени наставници. При што еден наставник се смета за специализиран за сите теми. Она што е заедничко за двата програма е, реков, доброволното учество врз основа на предходна информираност на родителите, предходна обука и на наставниците, и на врсничките едукатори, со тоа што морам да кажам дека кај врсничките едукатори таа обука беше потемелна. И за двата програма се направени специјално изработени прирачници, кои што се поддршка на обучувачите, пристапот секогаш беше работилнички и се третираше како во наставна активност, иако во средните школи се спроведуваше за време на наставата. Она што се постигнати резултати во сфера на информираноста е дека, а инаку самата евалуација се спроведуваше во форматот претест и посттест. Тоа значи дека околу за информираноста на учениците им беше зададен тест на знаење, исто како и за ставовите и уверувањата во врска со сексуалноста, пред почетокот на самата програма. По реализацијата на програмата, повторно се тестираат со паралелна форма на тестот на знаење и идентичниот инструмент подготвен за увид во ставовите. Оно што покажа статистичката анализа е дека е подобрена информираноста и во основните и во средните училишта, при што статистички гледано ефектот е поголем кај момчињата во основно образование, а во средно тој беше поголем за девојчињата. Исто така, она што е наод од евалуацијата е дека напредокот е поголем тогаш кога стартната позиција во информираноста, односно во знаењата, е пониска. Е сега, ако ги разгледате бројките, може би нема многу простор за оптимизам, бидејќи вака во просек за едно до две прашања можеле во вториот наврат учениците да одговорат точно. Меѓутоа,
При тоа треба да се има во предвид една работа, а тоа е дека тестот не беше направен за да испита само некакво фактографско знаење, туку доминантно содржаше прашања кои што се прилично високо во Блумовата класификација на знаење. Значи, бара од нив примена на предходните знаења, синтеза, анализа, па дури и евалуација. Од аспект, ме погледнуваш, немам време? Добро. Од аспект на промена на ставовите, исто така има прилично многу простор за оптимизам, особено заради тоа што на многумина од вас им е познато дека ставови не се менуваат преку ноќ, а оваа програма траеше релативно кратко во средните училишта 2-3 недели, а во основните 2-3 месеци. Но сепак, евидентирани се промени. Иако, морам да кажам дека почетната позиција кај средношколците за најголем број од оно што се компоненти на сеопфатно сексуално образование, почетниот став беше неутрален до умерено позитивен, значи не беше негативен или крајно негативен, додека кај основците дури уште подобро од умерено позитивен до изразено позитивен. Во таа смисла и не може да се очекуваат не знам колкави промени, заради тоа што за некои ученици и за некои сфери е веќе достигнат плафонот на оно што се смета позитивен став. Евалуацијата покажа дека и за двете образовни нивоа промени има само на одредени компоненти, односно има компоненти кои што се прилично ригидни на промена, значи не е постигната промена. При тоа ние не можевме, Бог знае колку, да навлегуваме во правење дури и хипотези за тоа зошто се случуваат вакви нешта, зошто одредени компоненти се повеќе подложни на промена, други помалку, или одредени компоненти се менуваат за момчињата, а одредени за девојчињата, некои воопшто не за момчињата, просто заради тоа што примерокот на кој што е правена евалуацијата е премал за да ни дозволи такво нешто. А и самата реализација на програмата некогаш беше во услови кои што тешко дека може да се каже дека се контролирани, за да може да се поставуваат не знам какви храбри заклучоци и генерализации. Ова се графиконите, ако дозволува светлото, лилаковите звезди се однесуваат на тие компоненти на ставовите во средните училишта, кои што се променили и кај момчињата, и кај девојчињата. Тоа се сексуално и репродуктивно здравје и различност. Плавите се тие кои што се, да го следам моделот на стереотипизација на боите, каде што промената е настаната само за момчињата, а црвените каде што промената настанала само кај девојчињата. Во основното школо, исто така, статистички гледано, има во вкупниот скор по-позитивен став, меѓутоа, тоа произлегува исклучиво од промената на ставовите кои што настанала кај девојчињата. Значи, кај момчињата не е забележано, статистички гледано, никакво посебно подобрување. Евалуацијата беше правена така што беа прибирани квантитативни, ама и квалитативни податоци во соглед на тоа дека евалуацијата беше партиципативна, ги вклучуваше сите заинтересирани страни, значи и наставниците, и координаторите, и овакво врсниците, едукатори, и наставниците, и учениците, така што прибиравме податоци во фокус групи и во интервјуа за нивните впечатоци за програмата, и може да се каже дека доминира изјави кои што го поддржуваат заклучокот дека и наставата, ама и методот на кој што се реализира таа настава се соодветни. При тоа, во средните школи, како особено важно беше истакнувано тоа дека наставата ја водат врснички едукатори, и беше подцртувано тоа дека не би се осеќале удобно кога наставниците би биле тие со кои што би ги дискутирале овие теми, заради тоа што не се осеќаат слободно, ама и многу повеќе заради тоа што се смејурка, знаете како учениците и велат, не се од овој свет некако,
наставниците, со врсниците ни е полесно, затоа што комуницираме на јазик на 21 век. Истите реакции беа и за методот, дека кога би биле соочени со оно што значи класично предавање, во кое што ете просто им се презентираат некакви информации, тоа не би било од никаква корист, затоа што токму оно што го сметаат за вредно, највредно во оваа програма е можноста да се искажат и да слушнат различни ставови. При тоа, оваа програма се соочува, не знам колку ми дозволува времето да ја коментирам секој поединечно, со многу крупни предизвици, тука само би подцртала дека и двете програми не се одвиваа во вакуум, ниту пак во атмосфера на целосна поддршка. Поддршка, ако воопшто имаше, беше делумна и дадена од поединци, меѓутоа една атмосфера на тоа дека се прави некаква субверзија, дека треба да бидеме исплашени, било учесниците, многу повеќе реализаторите се разбира, постоеше, висеше некако над глава и веројатно и низ таа призма треба да се гледаат постигањата на овие две пилот програми. Многу крупен предизвик кој што останува да се размисли на кој начин ќе биде решен во иднина ако се прават понатамошни чекори е обуката, било да е тоа обуката на врснички едукатори или на наставниците. Без разлика што им се оставени прирачници, значи наставниците генерално земено се осеќаа прилично неудобно во улогата која што им беше доделена. Особено затоа што имаше моменти кога беше многу очигледно дека децата, дека учениците се поподготвени, поинформирани за некои нешта од нив и за нив беше сериозен предизвик да одговорат на прашањата, но за среќа така беше концепирана програмата да секогаш имаше супервизор кој што може да помогне во такви ситуации. Дополнително е предизвик како да се обезбеди континуирана супервизија и поддршка ако ова се имплементира нели, пошироко. Исто така, можност е за дискусија кој е најдобар модел за време трајање на циклусот и најнакрај би сакала да подцртам што произлезе многу јасно од евалуацијата дека оно што понатаму не чека како сериозна задача е адаптација на содржините. Тие се соодветно избрани, меѓутоа, она што веројатно им недостасува е да се приспособат развојно и да се приспособат културно, бидејќи културално, бидејќи многу од работилниците беа позаимувани и само малку модификувани за наша средина. И ова особено се однесува на подрачјето род, кое што, за жал, иако е представува основа и е најважно за да воопшто можат да се разберат другите компоненти, се покажа како најслаба алка во оваа програма. Благодарам. Најпривим да се представам. Јас сум доктор Бранкица Младенович, работам во Заводот за здравствена заштита на мајки и деца. Инаку, сексуалното и репродуктивно здравје на делеценти е предмет на интерес и на мојата академска работа, и на мојата практична работа, и на ниво на креирање на политики, а воедно бев делот и проектот пилотирање на сексуалното образование во градот Скопје. Денес имам задача да ви кажам, да ви долувам слика во врска со тоа колку е, каква е состојбата со сексуалното и репродуктивно здравје на адолесцентите и младите во Македонија. Што не беше воопшто лесна задача, пред се од аспект што постојат многу малку податоци за тоа, така да се обидов да направам една
еден спој на податоци кои што може да се најдат кај нас, меѓутоа и да се споредат со оние на глобално ниво и во европскиот регион. Инаку, за жал, во минатото, меѓутоа и денес, се уште здравјето на адолесцентите и младите луѓе се уште не е приоритет во многу земји, затоа што се смета дека тие се здрави, најздрави, што е точно, кога ќе го споредиме нивното здравје во споредба со здравјето на малите деца и на возрастните луѓе, да, точно тие се најздрави, најредко одат на лекар, но тоа воопшто не значи дека тоа навистина е така, затоа што нивното здравје всушност е загрозено од иако значи индикаторите за морбидитет и морталитет се најниски во возрастна група, нивното здравје и како е загрозено, меѓутоа од една друга група на фактори, а тоа се бихевиралните ризик фактори кои што се формираат и траат кои што се формираат токму во овој период од животот и кои што за жал имаат реперкусии како во текот на самата адолесценција, меѓутоа имаат реперкусии во текот на целиот живот. Денес, како што реков, ќе зборуваме за тоа каква е состојбата со сексуалното и репродуктивно здравје на адолесцентите и младите во Македонија. Само накратко би ја, значи, ова е најкратката можна дефиниција за сексуално и репродуктивно здравје, тоа е состојба на физичка, емоционална и ментална благосостојба, поврзана со репродуктивниот систем и сексуалноста, а не само отсутство на болест, дисфункција или недостаток на или деформитет. Секако дека сексуалното здравје е многу поширок термин од репродуктивното здравје, бидејќи сексуалноста не подразбира секогаш и репродукција, па во еден поширок концепт сексуалното здравје, а во голема мера ќе приметите дека ќе се овие компоненти ќе се совпаднат со компонентите на сексуалното образование кои што ни беа нели презентирани од нашиот гостин од Хрватска. Тоа е значи способност на младата личност да ја прифати својата сексуалност и сексуалната ориентација, да ги почитува туѓите права, автономија, сексуална ориентација, телесен и психички интегритет, способност да се заштити сама, значи да има вештини, да се заштити самата себе си, така и другите, од можните ризици, како што се сексуално преносливите инфекции и несаканата бременост, понатаму да постои автономија во носењето на одлуки, и да постои пристап до потребни информации и услуги. Значи, ова концептот не се однесува само на индивидуата, туку и колку таа индивидуа има можности во околината во која што ги живе да ги стекне сите овие компетенции. И имајќи ја во обзир комплексноста на самата дефиниција, имајќи во обзир комплексниот миксок фактори кои што влијае врз сексуалното и репродуктивно здравје на младите луѓе, кои што исто така имавме прилика да ги слушнеме, не би ги повторувала, значи тоа се сите оние технолошки промени, глобализација, понатаму самата природа на возраст и така натаму. Во светот се повеќе е се потешко станува да се формира еден сет на индикатори кои што ќе даде реална и целосна слика за тоа каква е состојбата. Па најчесто тие индикатори се делат во три групи, тоа е група на здравствени индикатори, кои што веројатно до сега најчесто биле користени за да се представи состојбата, тоа се матерналната смртност, дојничката смртност, стапката на сексуално преносливи инфекции на тинеджерска бременост, абортус и во таа возрастна група, некои нови индикатори како што е disability adjusted life years и така натаму. Понатаму во однос на се користат индикаторите за сексуалното, односно компонентите на сексуалното однесување, како што се возраста, кога се започнува со сексуална активност, која секако е многу важна, меѓутоа не е пресудна во презентирањето на статусот, колку младите користат контрацепција, колку користеле кондом за време на првиот и последниот сексуален однос, колку менуваат партнери, се воведуваат и нови индикатори, како што е тоа дали постои насилство од страна на интимниот партнер, понатаму малку посеофатни индикатори, како што е ниво на сексуална компетенција, кој што всушност подразбира дали младата особа одлуката за започнување и продолжување со сексуална активност ја донела автономно или пак под дали е способна да препознае принуда и дискриминација.
и дали е способна да се заштити себе си од бременности и инфекции. Исто така се додава тука една друга група на индикатори, а тоа се сушност индикатори кои што се однесуваат на тоа дали постои околина која што ги поддржува адолесентите. Тоа е на ниво на политики, дали постојат разни видови на стратегии и програми, вклучително и дали во училиштата постои суфатно сексуално образование. Понатаму информациите секако се неопходни, меѓутоа доколку таа млада личност нема каде да побара услуга, ако доколку постои некаков проблем, тогаш е многу важно да во државата постојат и сервиси за сексуално репродуктивно здравје или пак оние постоичките да бидат прилагодени на потребите на младите. Понатаму, за да таа работа биде полесна, треба да постојат протоколи за работа со млади и така натаму. И секако пристапот до информации кои што може да биде во повеќе сегменти од општеството. Да го најдат во повеќе сегменти во општеството. Во однос на здравствените индикатори, значи, немаме многу податоци во Македонија. Материналната смртност, која што во светот најчеста причина за компликациите поврзани со бременост и породување се најчеста причина за, за смртност кај девојките. Кај нас во Македонија за среќа тоа не е така, бидејќи материналната смртност е релативно ниска. Меѓутоа, знаеме дека 10% од сите породувања, исто така немаме точен податок за стапка на тинеџерската бременост, постојат многу причини сега зошто е тоа така да не навлегувам. Оно што го знаеме дека 10% од сите породувања се од мајки тинеџерки. 4,7% од сите пријавени абортуси се од мајки под 20 години, исто така бројка која што треба се земе со внимание, бидејќи се смета дека ова, дека се проценува дека ова стапка е многу повисока. Понатаму знаеме дека дојничката смртност од мајки роди од деца чисто мајки биле под 18 години 2,5 пати поголема во однос на просечната, во глобални рамки таа е уште повеќе повисока. И дека постои тенденција на зголемување на стапката со сексуално преносливи инфекции ХИВ, особено кај младите луѓе. И за тоа немаме точни податоци. Во однос на сексуалното однесување, податоците ги црпиме најчесто од студии кои што се спроведуваат. Македонија е дел од студијата за здравствено однесување на децата од училишна возраст. Значи, тоа се навистина релевантни податоци и гледаме дека Македонија не се разликува многу однесувањето на сексуалното однесување на просечниот адолесент во Македонија не се разликува многу од она во европскиот регион, значи настанува еден вид на конвергенција на сите видови на ризично однесување, вклучувајќи ризичното сексуално однесување, па така да околу 20% од младите до 15 години се веќе сексуално активни. Орална контрацепција користат 15% од девојки и 28% момчиња, значи имаме малку унапредување во поглед на употребата на контрацепција во однос на предходното истражување пред 4 години, кога таа вредност беше некаде помеѓу 5 и 6%. Понатаму се повеќе расте возрастната граница на раѓање на првото дете, која што со други зборови се пролонгирал онај период на предбрачна сексуална активност, кога навистина многу кратно се зголемува и ризикот од несакана бременост, абортуси и инфекции. Инфертилитетот исто така станува се поголем проблем во Европскиот регион и во Република Македонија. На ниво на политики, во Македонија беше донесена една стратегија за здравје на адолесенти во 2007 година, меѓутоа некако не постоеше интерес таа навистина да се имплементира, така да слободно можем да кажам, воопшто не го ни догледа светлото на денот, а далеко тоа дека нешто од неа се реализираше. Понатаму во 2010 година при изработка на стратегијата за сексуално и репродуктивно здравје ставивме еден модул за стратешко подраче за сексуално и репродуктивно здравје на адолесценти. Една од многуте активности беше и воведување на ССО, софатно сексуално образование, дека не постои во училиштата и за животните вештини веќе зборувавме, предмет кој што е навистина многу добар, меѓутоа треба да се надгради во однос на сексуалното и репродуктивно здравје, во однос на пристап на услуги,
Исто така, ова ни се податоци од неколку студии, од повеќето студии кои што се правени, дека многу мал број на млади луѓе некогаш побарале услуга од здравствениот систем поврзана со сексуално и репродуктивно здравје, некаде околу 11%, па дури и оние кои што се сексуално активни не ги бараат услугите, дека не се прилагодени на потребите на младите. Исто така покажале истражувањата, може би тоа една од причините зашто тие не се посетени. Постои една мрежа на такви институции во Македонија, меѓутоа прашање покрај оние два центри на ХЕРА, колку на вистина тие се youth friendly. Понатаму во однос на значи, здравствените работници не се ни обучени како треба да се работи со младите, бидејќи тоа не постои во ниједен курикулум, ниту во додипломските, ниту во постдипломските студии. Направивме еден обид, ставивме модул за здравје на адолесценти во курикулумот по медицина, ова по специализација по семена медицина, меѓутоа, имајќи во предвид дека бројот на тие луѓе е многу мал, тоа секако не е доволно да го покрие целиот здравствен систем. Како што реков, протоколи за работа на оваа тема нема. Информациите најчесто се добиваат од интернет, медиуми кои што се сексуализирани по голема мера, врсници кои што и самите немаат точни податоци, и родители кои што сакаат да помогнат, меѓутоа не го има тој капацитет. Најчести теми во училиштата кои што се обработуваат се HIV, SIDA, пубертет, физиологија, анатомија, значи апсолутно недоволно за да се стекна со потребните вештини и генерално постои многу близок степен за информирано за контрацепција. И на крај како заклучок, значи секако одговорот е дека пред се многу е тешко да имајќи предвид комплексноста на проблемот, многу е тешко да се квантифицираат последиците од немањето на доволно информации и немањето на доволно адаптирани услуги. Така да можеме слободно да кажеме дека младите луѓе се оставени сами на себе, да се недоволно подготвени да се грижат за своето сексуално и репродуктивно здравје, и тоа во периодот од животот кога тие не ги имаат потребните компетенции како да се справат со последиците. Така да нашиот избор е да нешто да направиме. И голема, на моје големо задоволство, бидејќи Република Македонија е секако подписник на одржливите развојни цели на Обединетите нации, каде што под цел од целта 3 е дека светот треба да обезбеди универзален пристап до услуги за СРЗ, вклучително за семејно планирање, и да обезбеди информации и едукација, и интеграција на сексуалното и репродуктивно здравје во националните стратегии и програми, така да можеме да кажеме дека имаме една барем посветеност на ниво на политики дека нешто треба и може да направиме во тој правец. Благодарам. Благодарам, Бранкица. Добар ден, посебно на сите вас кои што сте најблиско до на возраст, за која што ние, кои што сме далеко од вашата возраст, пробаме денеска да ви ги пренесеме своите искуства и своите мудрости. Вие сте оние кои што нас би требало да ни слушате, а иднината е на вас, односно сте вие оние кои што патот би требало да го продолжите. Мене денеска ми беше зададена тема на HIV-SIDA едукација во редовно образование. Кога ја добив оваа тема, реков, ќе раскажам една приказна. Една историска приказна, низ која што помина Република Македонија, предизвикана од HIV-SIDA пандемијата, која што всушност сама по себе го научи светот на многу работи. Питер Пиот, кој што е првиот човек на оделот за СИДА при Обединети нации, го водеше цело време во текот на долгогодишната пандемија, имаше една изјава во која што рече: «Знаевме дека многу работи се тешки во медицината, меѓутоа најтешката работа излезе дека генерално е промената на однесувањето».
Тоа е нешто најтешкото со кое што се соочува светот и кое што хивсидата сушност го научи светот дека е така. Историјата почна 85-та година со тоа што Министерството за здравство на Република Македонија формира комисија за заштита на населението од СИДА. Таа комисија изготвува прва стратегија за СИДА и неслучајно ви потенцирам Министерството за здравство, монопол за здравството. Никој друг, само Министерството за здравство, единствено ја носеше компетенцијата дека може да изготви вакво нешто. 87-ма година Македонија регистрира прво лице кое што има ХИВ инфекција, 89-та година Македонија регистрира лице кое што е болно со СИДА. 2003-та година промени длабоко навлезени во ХИВ СИДА пандемијата започната во 81-ва година, Македонија се соочува со предизвикот дека мора да направи промени, промени во кој правец. Монополот веќе не е во раците на Министерството за здравство, туку е потребно да биде формирана меѓуресорска комисија во која што ќе влезат компетентни луѓе од други области и така сите заедно во една меѓуресорска комисија ќе треба да решаваат за проблемот на ХИВ СИДА во Република Македонија. Така, од оваа меѓуресорска комисија, всушност протекнува и Националната стратегија за ХИВ-СИДА во Република Македонија во 2003 година со време трајање до 2006 година. И што се случува? Бидејќи ги исполнува и словите, има меѓуресорски приод, има национална стратегија, Македонија добива право во предизвикот за аплицирање за глобален фонд, после Хрватска, која што веќе го имаше добиено пред нас, и мотивирана од сето тоа дека соседните земји успеваат веќе да добијат преку глобал фонд, успева да аплицира и како резултат на добрата апликација и трудојубивото работење, успева да го добива глобалниот фонд за имплементација на стратегијата 2003-2006 година. Многу интересно. Имаме едно чудо компоненти, односно 10 компоненти во во апликацијата за глобалниот фонд. Прва компонента се младите од 14 до 24 години. За прв пат и единствен пат препознаени како стрикна вулнерабилна група во Република Македонија на која што треба да биде работено во врска со ХИВ-СИДА превенцијата. Во рамките на ова имаме три компоненти, значи од 13 планирани компоненти кои што бе се однесуваа на младите луѓе, три компоненти се однесуваат на редовното образование. И тоа што? Прво, во школите да биде направен курикулум со дефинирање на програма за репродуктивно здравје и ХИВ-СИДА сексуално преносливи инфекции, да се изготви прирачник за наставници и се разбира да бидат едуцирани наставниците од основно и од средно образование. И внимавајте, иако со ситни букви, таму е напишано нешто многу важно. Кој ова го имплементира? Погледнете, Министерство за образование, Биро за образование и невладини организации. Тука се Хера, тука е ХОПС. Нивниот подмладок во тоа време беа оние кои што успеа заедно со други невладини организации да влезат во рамките на владиниот сектор и да успеат да учествуваат во изготвувањето на овој курикулум кој што беше потребно да биде направен во и да биде имплементиран во образованието, што сепак представува еден многу голем историски чекор напред. Бирото за образование ги прима представниците од невладиниот сектор и да работат заедно. 2005-2006 година следиме индикатори, што се случува. Значи, знаеме дека првата транша на глобалниот фонд завршува, ви реков, 2003-2006, завршува во 2006, со тоа што било зацртано дека е потребно, практично, курикулумот да биде имплементиран во 472 училишта. Успеано е, во според податоците, кои што гледате доле во референцата, е врз основа на извештај кој што е добиен од припратењето на имплементацијата, на целокупната имплементацијата на повеќете грантови за глобал фонд во текот на долг низ на години, па све до крај, овој се однесува до 21 април 2010 година, 80% од предвидените училишта во 2006 година, тоа е последен податок, каде што е имплементиран, каде што е внесен овој курикулум, или 376 училишта.
Бројот на наставници тренирани е исполнет во 100% и е 1179, додека пак за како индикатор на едуцирани млади луѓе гледаме еден заеднички индикатор на млади луѓе кои што се едуцирани во и надвор од училиште и гледаме дека овдека врз основа на она што е предвидено како процент со последна година од 2008 година од овој извештај добиваме дека 8% се покриени, меѓутоа нели ни останува простор за останатиот низ на години колку од младите на вистина биле покриени со ова образование. Ова е првиот прирачник, изготвен, значи, од Бирото за образование, Министерството за образование и невладините организации. И почнуваме со тоа дека најмногу почнуваме да говориме на темите за сексуалното и репродуктивното здравје, меѓу кои што и за ХИВ-СИДАТА, од 7 до 9 оделение, животни вештини. Потоа имаме од како и тоа како програма за животни вештини од 7 до 9 оделение два пати неделно имаме предавање на изборен предмет унапредување на здравје каде се офатени повеќе теми меѓу кои што имаме ХИВ, СИДА, сексуално преносливи инфекции, заразување, пренесување, симптоми, пренесување, превенција. Имаме прирачник на наставници, издаден во 2011 година, кој се однесува на животни вештини и тој се однесува на средно образование. Внесени се содржини, каде што имаме со конкретни работни листови, меѓутоа, тука потенцирам дека има вика осознаваат карактеристики на оделни идентитети, бисексуалци, транссексуалец, стрейт, гей, лесбејка. Така е дефинирано. И истата програма се реализира и во специјалните училишта за лица со посебни потреби, но секако адаптирана на нивните можности. Овие податоци се добиени со in-depth интервју, направено во септември оваа година, 2016 година, во Министерството за образование. Обработката на темата ХИВ-СИДА најмногу ја има во 8 и 9 оделение и тоа по предметот биологија. Погледнете, тука имаме, може би е нечитливо, меѓутоа ќе видите, тука имаме една голема дискусија во рамки на контрацепција, па потоа имаме дискусија во рамки на хигиена, заштита и полови болести, каде што влегува делумно ХИВ-СИДАТА како таква. И има една многу интересна табела ставена од страната, каде што викаат машки кондоми, женски кондоми, диафрагма и така натаму, каде што е тоа напишано како што е напишано. Меѓутоа, верувате дека голем дел од моите студенти на медицина и од прва година да ги земете, па не знам колку тоа све јасно ќе разберат како е напишано, а потенцирам се однесува за 8 до 9 оделение. Како и да е, имаме следење на промената, односно на однесувањето во рамките на државата, се случува следење на однесувањето на младите луѓе, нели? Во конкретниот случај, од 18 до 24 години, од страна на Институтот за јавно здравје, се случува на повеќе години, најчесто на 4 години, и они доаѓаат до многу интересни информации, каде што велат дека добиваат информации од младите, дека за ХИВ-СИДА и сексуално-репродуктивно здравје, информација и едукација добиле 71,4% од младите. Значи, информацијата дошла до младите. Кој им е главен извор на информација? Велат училиштата 50,4%, следено со медиуми 46% и врсничка едукација 25%. Каде би побарали информација за ХИВ-СИДА ако имаат потреба? Кај своите родители 41,6%. А од друга страна, нели, веќе слушнавме од покомпетентните за однесувањето на родителите, како и за децата, дека, нели, родителите се оние што многу, многу тешко отвараат отворени разговори со своите деца. Добро би било тоа да го прават. Меѓутоа, друга страна, никогаш да не заборавиме дека голем дел од генерациите на децата, значи нивните родители, не биле оние кои што употребувале заштита при сексуалните односи кога тие биле млади, значи кога тие практично ги живееле нивните години. Користењето на кондомот при последниот сексуален однос пријавиле дека има 48,7%, што во суштина е релативно висок процент, меѓутоа погледнете дека Институтот за јавно здравје утврдува дека имаме намалување
на користењето на кондоми, споредено со 2007 година, значи ова све се случува во периодот на 2011 година, во референцата пишува доле истражувањето е 2011, значи во 2007 година користеле кондоми, значи при последниот сексуален однос 65% од младите луѓе, сега во 2011, не е сега, затоа што наредното истражување го очекуваме со резултати, користеле 48%, што не е за занемарување еден огромен процент. Нели, е паднато користењето. Интересно е дека машките повеќе користат кондом споредено со женските деца. Имаме многу интересен извештај од истражување за можностите за информираност на учениците од областа на репродуктивното здравје и неговата заштита. Ова е направено по иницијатива и со големо учество на организацијата ХОПС. Не е тоа дека сега ги фалам за тоа што нас не викнале они тука, нели да се собереме. Туку на вистина, лично, Хера? Леле, уште поголема. Добро, сигурно ХОПС му бил, им бил морална подршка, јас се извинувам. Како и да е, значи, многу големи честитки до Хера, заради тоа што ова навистина што го направиле е извонредна работа. Значи, податоците внатре се многу добри, имале извонредна идеја, ги прашувале учениците и ги прашувале учителите, односно наставниците, што мислат за одредени работи. Како и да е, она што е согледано е дека учениците најчесто сметаат дека најчесто обработувана тема представува HIV и SIDA, значи 75% рекле да, најмногу ни зборуваат за HIV и SIDA-та. За употребата на кондом, рекле дека се зборува, се изјаснили дека се зборува околу 21%. Во однос на имплементацијата, и они потенцираат, тоа се часовите по биологија, најмногу во 8 оделение, и вела дека реализира од сите часови кои што им биле планирани за овие цели, реализирани биле 39,14%. Задоволни од начинот на кој што им било предавано, биле 50% од учениците. Значи, сега воопшто не ги ставам овдека наставниците, заради тоа што нас не интересира, она која што таргет групата го перципира така како што би требало во однос на овој проблем. На прашањето за бариерите генерално, вела дека 43% рекле недостаток на време, немаме доволно време за да можеме себе да се обработи што е потребно. Редкост на часови на оваа тема, 43% изјавиле, и недоволно отворен начин на предавање, 36%, и за проблем, значи доколку имаат било каков проблем, интересно е дека 41% од нив би се обратили на своите класни раководители, ако имаат некаков проблем, значи чувствуваат одредена блискост со нив. Е сега, она кое што го соочуваме во паралела со сето ова. Во одделни подрачја на Република Македонија. Заради конзервативни сваќања, религиски гледања на работите, неразлично од многу други земји, има голем отпор во однос на спроведувањето на информации на тема за сексуално и репродуктивно здравје, со она кое што веќе од нашиот пленарен предавач го слушнавме, дека едноставно луѓето смета дека тоа би ги потикнувало младите луѓе на поголемо сексуално, значи по активно сексуално однесување или влегување во сексуално однесување. Истовремено во 2015 година, минатата година, имаме 22 нови лица од вкупно 275 до сега во HIV-SIDA епидемијата во Република Македонија, кои што се регистрирани со HIV-SIDA. Од нив, погледнете, во групата 20 до 29 години се лица кои што се на возраст, значи се 17 лица или најголемиот број од новорегистрираните лица. Доминантен начин на трансмисија е сексуалното однесување. До нас е да согледаме дали е промена навистина потребна или не е потребна. Значи, она кое што ни го кажува праксата е дека и она кое што исто би сакала да го потенцирам, дека во однос на пол, значи, од новорегистрираните само тројца, три се од женски пол, а сите останати се од машки пол. А кога гледаме употреба на кондоми, едноставно, нели ви реков, постои сигнификантна разлика во прилог на машките, значи во полеот на машките деца.
Тоа е она која што јас би имала да ви го кажам. Со крајно, многу длабоко извинување до представникот на Хера, бидејќи истражувањето беше грешно цитирано. Ви благодарам многу. Благодарам, Весна. Сега сакам да ја поканам професорката Лена Дамовска. Благодарам, Драшко. Искрено многу ми е драго што овие консултации за сексуално образование денес се организираат на Филозофскиот факултет, каде што главно и голем дел од институтите кои што тука функционираат, ги допираат повеќе или помалку проблемите поврзани со сексуалното образование. Јас доаѓам од Институтот за педагогија, мојата специјалност е рано учење и развој, и она што имав можност и да го чујам утринава од првиот колега е фактички дека сите почетни ставови, вредности и се она што понадаму ќе се случува со детето, се случува во раната возраст, во однос на сексуалното образование. Каде сме ние тука, каде Македонија и колку навистина овој субсистем на образование и покрај тоа што не е задолжителен, се обидува да го направи или барем го има направено. За жал, ако говориме за постојната состојба кај нас, е најголем дел од децата на возраста од 0 до 6 години се дома. Значи, опфатот на деца е по 30%, дури и помалку, зависи од кој извор, нели, добивам информации за тоа каде се децата од 0 до 6, особено од 3 до 6 годишна возраст, кога се предпоставува дека, испоредбено со се она што се случува во европски земји, децата треба да бидат експонирани на социјални контакти, на одгранизирани активности, кои што повеќе или помалку ќе имаат голема улога во формирање на нивните ставови за разликите околу половите, за однесувањата, за се она што се однесува на сите домени од развој. Значи, не само на физичкиот, она што е може би видливо, и на социјалниот, и на когнитивниот, особено на когнитивниот развој. Ако правиме некој пресек, значи, првите искри, нели, еве, вака јавно, кога се говореше за сексуално образование, се појавиа негде почеток на 90-ти години со публикациите на просветно дело «Бебешки приказни», кој што предизвика низа на реакции, бура на реакции. Вие сте помлада генерација, не се сеќавате, меѓутоа, ете, ние ги купувавме тие публикации за нашите деца, кога беа, нели, на таа возраст тогаш, и тоа апсолутно никогаш не заживеа. Тие публикации остана така како што и завршија, нели, без конкретна примена на содржини кои што апсолутно беа податливи за примена во детските градинки, и фактички дел од содржините кои што и тогаш беа во овие програми, а и денес постојат, едноставно се реализираат на различен начин. Вие имате цел во образованието и милион начини да се стигне до таа цел. Некако вешто се избегнуваат или начинот на реализација е крајно смешен, да речам, и од она што и денес ако се прави анализа, особено со децата од основното образование, и содржините кои што се наменети за овие проблеми поврзани со сексуалното образование се практично смешни. Мислам и на социјалните мрежи имаше дел од тоа како се обработува тема пубертет или и други работи, нели, кои што се допираат или ги чепкаат овие проблеми. Меѓутоа, повеќе, да кажам, мене ми е фах ова возраст од 0 до 6 години, каде што по легислатива, по постојни документи кои што даваат поддршка на системот, тоа говорам за програм и за декларации, за стандарди за рано учење и развој, кои што, меѓу другото, имаат излистано индикатори како мерливи манифестации на она што децата треба да го прават или се очекува да го прават на точно одредена возраст, едноставно, само декларативно постојат.
Начинот на реализација на содржините, она што фактички се случува, е генерално од аспект на згрижување на децата на оваа возраст и мотивот да се однесат децата во овие институции е згрижувањето. Најмалку е интересот на родителите што таму се случува во однос на образовна или воспитна компонента, што на вистина учат децата поврзано со она што значи рано учење и развој, на кој начин се усвојуваат знаењата, од кои домени може би се доминантни домени на кои што се посветува внимание, колку е тоа когнитивниот, колку се социоемоционалните аспекти од развој. Значи, дефинитивно мислам дека ентузијазмот на оној кој што работи со децата во постојните институции е тој кој што дава белег на реализација на воспитно-образовните активности. Малку имаме, мислам не можам да генерализирам, имаме и добри воспитувачи, имаме и лоши воспитувачи, меѓутоа на оваа возраст и семејството има свој печат или белег. Кога говориме на какви модели се експонирани всушност нашите деца, тоа се моделите на родители и семејство во кои што тие имаат среќа да живеат и растат. Никој од нас нема право да ги бира своите родители. Тие се такви какви што се. Социјалниот круг во кој што тие растат, се развиваат, во кој што се пренесуваат основните вредности, ставови, погледи на свет. На крајот од тоа фактички се формира филозофијата на свет на децата понатаму, зависи од родителите. Од првата идентификација со моделот на родител, колку е тој добар, колку е тој лош, колку од временски аспект како возрастни ние правиме, да кажеме, еден скрининг на однесувањето на нашите родители и идентификуваме оние работи кои што апсолутно не би можеле да ги применуваме со нашите деца. И покрај тоа што најголем дел од антрополошките истражувања говорат дека повеќе од 80% од воспитни постапки кои што ние ги применуваме со нашите деца се всушност од нашите родители. И многу често како возрасен ги применуваш или излегува од твојата уста, твојата мајка или татко и се сепнуваш, нели, и си велиш чекај, застани. Ова е проблематика која што дефинитивно се робува на традиција, се уште кај нас го чувме и од предходните колеги. Има стигма во тоа дека ако се говори за ова, ќе се предизвика поголем интерес и понатаму, нели, започнување со сексуални активности на помала возраст. И поширокото семејство дефинитивно може да има големо влијание во тоа на кој начин се перцепираат овие проблеми. Значи, семејството апсолутно е значено, особено во првите години. Мислам, и во првите шест, меѓутоа, до третата година, апсолутно заради ограничените искуства кои што децата ги имаат со други лица, кои што непосредно имаат контакт со нив. Друго е она што се случува во образовните институции, во овој субсистем, незадолжителен, на многу мало пат на деца во Македонија, споредбено со она што се случува и во регионот, и во европските земји. И тука моделот на воспитувач е фактички тоа што исто го имаме во најголем дел од обштеството. Што се случува со иницијалното образование на луѓето кои што работат во градинки? Кој на вистина работи во градинки? Кој е нивниот бекграунд? Колку тие ги почитуваат културниот, социјалниот бекграунд на децата кои што се во групата, колку тие индивидуално се обидуваат да работат. Последниве години ние слушаме, нели, дека се зголемува капацитетот на државата во однос на опат на деца. Меѓутоа, сето тоа се прави на сметка на квалитетот. Градинките не се чувалишта за деца. Градинките се нешто повеќе од тоа и вие со 40 деца во група апсолутно немаш да очекуваме дека ќе реализираат активности, воспитно-образовни активности, уште помалку вакви кои што се исклучително сензитивни, специфични или исто така она што имавме можност да го чуеме дека децата на оваа возраст ги примаат надворешните влијанија не онаки какви што се, туку онакви какво што тие може да ги перцепираат согласно нивните развојни можности. И фактички во секоја развојна фаза постојат соодветни образци на поимање на светот. Она што како стратегија ние ќе го користиме за децата од 2 до 3 години, апсолутно не врви погоре. И обратно. И покрај тоа што според онаа рамка на стандарди за рано учење и развој, имате деца кои што се на 4 години многу покомпетентни во својот развој од 6 годишни деца. И обратно.
Кои се соодветните пристапи кон сексуалното образование согласно детското поимање на светот? Секако дека е можно да се реализираат активности кои што во голема мера ги покриваат овие ги допираат овие проблеми кои што се поврзани со сексуалното образование. Целата филозофија е на кој начин да се пренесе тоа. Како да се спуштите на детската возраст, на конкретна возраст, на конкретни постигања кои што тие ги имаат, нели како индивидуални постигања говорам, почитувајќи го истовремено и културниот и социјалниот идентитет на детето, семејството и така натаму. Меѓутоа, потикната од ова, апсолутно убедена дека може да се реализираат содржини и во предучилишно, кои што се однесуваат на сексуално образование, се обратив на една приватна градинка во Скопје, затоа што генерално она што како фидбек го добивав од државните, нема да апострофирам сега ниту една, ми изгледаше дека ќе биде полесно да се организира една активност посветена нели на разлики на половите, на однесувањата и се она што се случува, а допира теми кои што за одредена возраст се сосема окей. Активноста се реализира во една приватна градинка, каде што добивме дозвола од родителите, значи, исто така организиравме едно мини, фактично, истражување, фокус група со 15 родители. Тоа беа родители годин на раѓање некаде генерација 80-ти години, со едно дете, со две деца, со близнаци. Оно што не интересираше пред да организираме активноста, беа неколку прашања, кои што беа и логично да се постават. Дали во вашиот дом разговарате на оваа тема? Дали сметате дека е необходно сексуално образование во раниот и предучилишниот период? И на која возраст сметате дека треба да се започне со сексуално образование? Она група на родители кои што ние ја имавме, генерално се навратија на нивните искуства како деца, нели, и што се случувало кај ни во родителскиот дом, и колку нив им било тешко да говорат за ова, и апсолутно беа дури и срекни дека ете, нели, ќе се работи поинаку, дека и нивните деца ќе имаат можност тоа да го искусат преку активности кои што би се реализирале. Секако им беше презентирана и активноста, а предходно беа пуштени и клипчињата кои што ги најдовме, а ги има, нели, многу квалитетни за играта на половите, за тоа кои се несакани допири, исто беше споменато овде во предходните дискусии. И мислам дека за сите тие работи апсолутно тука треба да се сензибилизираат децата на оваа возраст, за да подоцна тоа понатаму се надоградува и апсолутно да бидат компетентни, да кажат не, да знаат да проценат што е добро, што е лошо за и фактички да се почитува личноста на детето, да знаат да се почитува. Тука започнува се она што понатаму се очекува во образовниот систем да се надоградува. Активноста, се разбира, беше одлично организирана, специјални и материјали беа подготвени, контури на машко и девојче, со сите карактеристики на нивните нели, полови органи, апсолутно, тоа беше хетерогена група на деца од 3 до 6 години, се користеа, мислам, и лицата кои што работат таму, една од нив е докторантка на Институтот за педагогија, се очекува и брзо да ја брани докторската, која што се однесува на пристапи кон учењето во раното детство, така што беа избрани и адекватни стратегии за поучување, кои се одвествуваат на возрастните карактеристики на децата, со примена на метод на игра, и тука не сакам сега да ве замарам, нели, меѓутоа, излезните резултати беа апсолутно очекувани, оно што ние сакавме да го добиеме. Имаме прекрасни искази кои што ги добивме од децата, начинот на кој што тие реагира, дел од однесувањето на децата фактички е пренесување на оно што тие во семејството го добиваат, кога ќе се спомене нели, некоја од половите карактеристики на машко или на девојче. Но секако дека апсолутно децата се отворени и подготвени да реализираме активности кои што се однесуваат за сексуалното образование. Меѓутоа, приспособени на возраст. Мислам, не кажувам ја нешто, не знам, ново. Меѓутоа, во педагогијата, фактички, целата филозофија е на кој начин да се постигне цел. Да постојат милион начини да се постигне
целта, да се избере вистинскиот начин за таа група на деца, согласно нивните предходни искуства, потреби, можности, на крајот и желби. Ви благодарам многу. Благодарам. Сега сакам да ме запрашам дали имате одредени прашања. Имавме 4 презентации, многу интересни, многу податоци. Меѓутоа, ако имате одредени прашања, да сега да ги поставиме и да продолжиме дискусијата. Добар ден, јас ке Ана Мартиновска, Институт за литература и културолошки студии. Немам конкретно прашање, ќе се надоврзам, да речеме, на ова последното што го слушнавме од професорката Дамовска. Едни истражувања за родовите стереотипи покажа дека тие апсолутно започнуваат во образованието кое што децата го добиваат во градинките. Тие се уште учат песнички кои велат «Тато наутро на работа оди се, кој е утро со песна», секоја работа како пердуф е лесна, мама јадења готви, чисти спие, наутро прва станува, последна навечер спие. Извинете ако го сгрешив текстот малку, поентата ви е на сите јасна. Значи, апсолутно, на деца од 2 и 3 години тие започнуваат со содржини, едукативни содржини од овој тип, а да се разбереме на дечињата кои што се во градинка, мајките исто така им се на работа. Така да, има ли некаква сериозна анализа на содржините кои што ги учат децата во градинка? Тоа е прашањето. Да, ја би се надоврзал на ова дека практично првата реакција кога стигна препораките, насоките на УНЕСКО и кога кажа дека треба да почне што е можно порано, дури во предучилишната возраст, а потоа се повтори со документот на Светската здравствена организација, имаше неколку написи кои што во медиумите беа многу страшни. Не тера да ги учиме децата за секс уште од 3 години. Така, тоа беше реакцијата. Дали има уште некое прашање? Добар ден на сите. Јас сум Ана Попризова, школски психолог од гимназија Орце Николов. Многу ми е драго што сум тука, а истовремено ми е жал што нема повеќе мои колеги од средните училишта, еве и од психолозите барем. Драго ми е што гледам дека многу се работи, сериозно се работи и навистина убави презентации, документи прикажа вашите гости. Се ја само се обидувам да ова што го слушам, го ставам нели во како идеја за некако посистематизирано сексуално образование, го ставам во, да кажеме, во моето училиште, како тоа би изгледало. И искрено сум ужасната и еве давам, онака замолувам, да ако било каква имате моќ, да идеја, да наставници реализираат било какви содржини од овој тип, да тоа не се случи. Затоа што мислам дека, мислам ова го кажувам најодговорно, наставниците се далеку, мислам, од отвореността за дел, барем од содржините, нели, што би ги опфатјало ова сексуално образование, и препорачувам да тоа сепак, барем во прва фаза, биде со младински едукатори. И моето искуство со години и со Хера соработуваме е дека тоа е, барем сега за сега, најдобар начин и дека учениците најмногу го прифатят и мислам дека ефектите се најголеми. Еве, тоа би кажала. Благодарам. Благодарам, Ана. Сега ќе ги замолам панелистите да се осврнат на овие две прашања. Се имаме еден микрофон, ама... Лена, ти ќе... Да, може да... Прашањето на колишката Ана. Па знаете како, кога имате деца во образовни институции, фактички сваѓате со кого ви имате работа, нели? И кој се инфилтриран во образование, и на кого со голема доверба го оставате вашето дете.
Ono što ja sam go kažem vam, zato što ne možem da generaliziram, vi velam, ima prekrasni praktičari, ima prekrasni vospitovači, дека колку тие се почитуваат себе си, особено оние добрите, толку ќе ве почитуваат и родителите и децата се разбира. Децата знаат да препознаат што е добро, што е лошо, ако се работи квалитетно, исто така мислам дека и дури и на ова возраст знаат да препознаат што е квалитет. И тоа фактички се манифестира преку нивното однесување. За содржините, да, дефинитивно се очекува промена на програмата и покрај тоа што таа не е толку стара. Последната верзија 2014 објавена во Службен весник, таа е согласно последната политика за ран детски развој во Република Македонија, базирана на стандардите за рано учење и развој и се она што, да кажам, се последни документи според Конвенција за заштита на права на деца, ова документот поседен на УНЕСКО исто така, особено последниот од минатата година 2030, нели, и сите оние цели кои што сакаме да ги постигнеме. Треба ревизија. Во бирото апсолутно последната комисија не прифаќаше одредени промени, инсистира нели за воведување на некои други содржини кои што може би не беа толку релевантни во моментот кога беа барани. Очекувам нова програма, затоа што и практичарите очекуваат нова програма. Она што го бараат во пракса е многу помалку давање на готови шеми. Знаете, нема рецепти за добро воспитување на децата. Нема рецепти, мислам, она од Достоевски го знаете, што е добро семејство и колку убавите и добри семејства не ли личат едни на други, а што фактички се случува во ова, токму така, тоа ќе кажам и за овие воспитувачи и за градинките. Имате добри и лоши градинки, очекувам во наредниот период брендирање на градинките, значи мотив да го однесете вашето дете во некоја градинка, да биде токму тоа дека ако го носам тамо, моето дете ќе се стекне со одредени компетенции кои што нема да ги добие нели во некоја друга градинка и покрај тоа што една иста програма, верувајте, различно се реализира во една иста градинка, па дури и во различни возрастни групи. Во ист амбиент. Така што се е тоа релативно и оставено на реализаторот, на непосредниот реализатор на активностите. Благодарам. За другата Ана? За второто прашање, да. Ана, искрено ќе ви кажам, јас имам дете, матурант во Орце Николов сега и да, милион прашања добивам. Комуникацијата на оваа тема е сосема отворена, барем онака како што јас сакам да биде и така им правев на моите деца, нели, кирката е веќе голема, мажена. Но, ако одговараш соодветно, мислам и искрено, ќе го препознаат децата. Ете, тоа можам да кажам. Инако ми е драго што стоите од таму. И верувам дека нема некои сериозни проблеми во гимназијата Орце Николов, не ми те. Не знам дали е ова необходно. Е? Може би позади не се слуша. Ана, сосема ја разбирам твојата загрижа за тоа што би се случило кога наставници би реализирале вакви содржини, особено ако предходно нема можност за подолготрајна обука, особено ако нема можност за селекција, макар и само селекција, во смисла на тоа дека би се пријавиле само оние кои што се заинтересирани, и ако нема можност за макар година дена континуирана супервизија на тоа што се случува на таа настава. Нашите искуства тоа го покажаа дека дури и најмотивираните наставници кои што поминуваат низ обука имаат проблем да се снајдат. А можам да замислам како би изгледало тоа ако немаат обука, ако немаат доволна мотивација и ако имаат вредностни системи кои што се спротивставени на оно што е, да речеме, генерална вредност на програмата така како што е осмислена. Во таа смисла е секогаш подобар моделот на врснички едукатори, кои што пак сега може би се става под знак прашање како би се извел во основните училишта. Тука, веројатно, моделот на наставник кој што го прави тоа може да биде подобар, но ако се исполните сите овие услови за кои што предходно зборував. Впрочем, и искуството од Хрватска го покажува тоа, нели? Ако наставниците влезат необучени, недоволно мотивирани, не подпомогнати понатаму, односно само формално подпомогнати од стручните служби, не може да се очекува тоа да биде добро. Напротив, може да биде извор на многу поголеми проблеми и што знам, стереотипи и предрасуди, да генерира отколку обратно. Okay.
Јас би сакала само нешто да додадам. Според моите визии за тоа каква е ситуацијата во однос на едукацијата, би рекла дека не можеме да, според мене, значи не можеме да одиме радикално пиер или радикално образование редовно. Дефинитивно е потребно да постои меѓусебен баланс, значи меѓусебна соработка помеѓу двете компоненти. Како да ја избегнеме лошата селекција на оние кои што би требало во рамките на образованието, се разбира тоа и во пиер едукацијата важи, значи исто. Тоа не значи дека ако некој има 18 години или 20 години или 22, дека подобро ќе пренесе одреден проблем, нели така, и ќе го елаборира пред децата, нели индивидуално е, и тоа и тука е потребна селекција. Меѓутоа, во однос на образованието говорам, предпоставувам дека се тоа би требало да постои како иницијална капсула дека во рамките на образованието на идните наставници кои што би требало тоа да го прават, да они во рамките на своето образование да мора да поминат одредени тренинзи или низа на тренинзи за промени своји внатрешни, со кои што ќе дојде до нивни лични прочистувања од предрасудите кои што ги донеле влегувајки на факултети во високото образование, и како резултат на тоа, со соодветните промени, бидат максимално можно прилагодени да можат добро да го пренесуваат тоа во рамките на училиштата. Затоа што сметам дека генерации и генерации на луѓе во светот соочени со овој проблем, прво HIV-СИДА пандемијата како таква, значи иницираше дека луѓето е потребно да имаме сексуално образование во помеѓу младите многу рано, све порано и порано, нели, и СИДАта и другите сексуално преносливи, се разбира дека за да тоа можеме да го направиме, значи потребно беше иницијални промени, сите знаја дека мора да се променат. Значи, ние и од друга страна не можеме да заборавиме дека во школа можете да ги научите на извонредни работи децата согласно курикулум и да го имплементирате par excellence. Дома да имате баба која 80% од времето го поминува со децата или има најголем блисок контакт со детето, не мора да е тоа мало, може да е и поголемко, нели така, која што има предрасуди и која што ќе му пренесе нешто друго, нели така. Меѓутоа, наше е дека она која што ќе се спроведе во школите и во пиер едукацијата како таква, дека ќе биде спроведено како што треба. Благодарам, Весна. Им благодарам на панелистите од оваа прва сесија. Ние ќе направиме сега пократка пауза, бидејќи малку доцниме со времето. Значи, ќе имаме 10 минути пауза и продолжуваме со вториот панел. Да, окей. Добро дојдовте на вториот панел од овие консултации за сеопфатно сексуално образование. Да ви се представам, јас сум Драгана Драндаревска од ХЕРА. Ќе се обидам да дадам само еден мал вовет и да ги представам нашите панелисти од вториот панел. Вториот панел е посветен на аспектите на сексуалното образование, кој што овој концепт го прават сеопфатен и пошироко од образование на здравствени теми, кои што, како HIV, контрацепција, сексуално и репродуктивно здравје. Значи, освен овие важни теми, сексуалното образование има цел да придонесе и кон градење на демократски ставови и вредности кај младите луѓе во однос на почитување на различностите, прифаќање и разбирање на родовата рамноправност, запознавање со концептот на човекови права, со тој со концептот на сексуални репродуктивни права, градење на свест за нивно почитување, за нивно бранење и за нивно напредување. Во суштината на сексуалното образование, меѓу другото, како што кажа и претходните панелисти, е разбирањето на родот и родовата рамноправност како прашање на човекови права, а со тоа и прашање на сексуални и репродуктивни права. Така што целта на самото сексуално образование, како што го замислување, покрај напредување на здравјето, е да придонесе кон надминување на патриархалните вредности и негативните последици од овие вредности,
во својата најсериозна форма насилството, родовото базирано насилство, кое што може да биде или семено насилство, врсничко насилство, односно вознемирување или булирање во училиште, и на крај хомофобично и трансфобично насилство, за кое што се повеќе слушаме и се повеќе сме свесни дека постои. Методите кои ги применува сексуалното образование не значат пропаганда, не значат сервирање на готови информации и сервирање на вредности кои што се очекува младиот човек да ги усвои како негови, него едноставно прикажување на информации кои што треба да потикнат дискусија, информации кои што за еден за младите луѓе треба да значат преиспитување на нивните на ставовите, вредностите, нормите кои што им се сервираат како готови од страна на општеството, е со тоа градење на вештини за младите луѓе да одберат свој, да изградат свои ставови и да се изгради култура или на критичко размислување. Секако крајната цел е младите луѓе да се стекнат со вештини за сами да одлучуваат за собствената сексуалност и за прашањата кои што се важни за нив и за нивното сексуално и репродуктивно здравје, да знаат како да се справат со притисок, со принуда, да препознаат прекршување на нивните права и да знаат како да ги заштитат. Во Република Македонија приказната со почитувањето на сексуалните и репродуктивните права не е многу среќна и состојбата не е толку не е добра, особено во однос на родовата еднаквост. Иако имаме донесено многу закони, мерки, политики кои што треба да не донесат на патот на фактичко почитување на родовата рамноправност, сепак имаме многу предизвици во на терен. Се повеќе се потенцира улогата на жената како мајка и родилка и некако се повеќе се потенцира незината улога во јавниот живот. Свесни сме за дискриминацијата, родовата дискриминација при вработувањето, особено ефектот на стаклен покрив. Од друга страна, родовото базирано насилство, особено семејното насилство, за кое што до сега толку многу имаме, ни се чини дека имаме многу направено, се уште останува горлив проблем. Минатата година имавме дури значителен број на фемициди како последица од семејно насилство кое што е секако родово базирано. Имаме и првични индици дека постои вознемирување, односно булирање во училиштата врз основа на род, сексуална ориентација и родов идентитет. И знаеме дека училиштата немаат соодветни вештини, ниту знаења, ниту механизми како да се справат со овој проблем. И на крај, дискриминацијата и насилството кон ЛГБТ заедницата е повидлива од било кога. Не бара и да не постои меѓународно тело за заштита на човековите права пред кои што Република Македонија известувала последниот период, кое што не дава препораки Македонија сериозно да ја подобри ситуацијата со ЛГБТ правата. Препораките се движат од препорачување да се казнат хомофобичните напади, да се казнат сторителите, до тоа да се превземат, да се усогласи легислативата, меѓутоа и да се превземат конкретни мерки за промоција на правата на сексуалните и народовите малцинства. Сексуалното образование го гледаме и како едно од овие мерки кои што треба да се превземат и кои што ќе допринесат до намалување на овие на родовата нерамноправност, до дискриминацијата, до непочитувањето на различност. Уште повеќе да не заборавиме дека Република Македонија нели и согласно собствените домашни позитивни прописи и согласно ратификуваните и меѓународното право, ратификуваните конвенции и меѓународното право за човекови права се има заложено дека ќе ги почитува, заштитува и остварува човековите права за чиј дел е и принципот на недискриминација. Конкретно што се однесува до сеопфатното сексуално образование, Македонија досега има добиено сериозни критики и препораки како да се подобрат состојбите. Драшко претходно го спомна, меѓутоа мислам дека е значајно да го прочитам баш како што е наведено од страна на Комитетот за економски, социјални и културни права на Обединети нации, кој што во јуни оваа година утврди дека Македонија нуди ограничен пристап до информации за сексуалното и репродуктивното здравје и застарено и неадекватно сексуално образование во училиштата.
Комитетот препорача информациите за сексуално и репродуктивно здравје да станат достапни за јавноста, да се подобри сексуалното образование во училиштата во смисла на модернизирање, усогласување со возрастни учениците и инкорпорирање на перспективата на човекови права, кој што треба да биде темел на сексуалното образование. Токму затоа цел следниот панел има за цел да ја отвори ова, да отвори дебата колку е важно и кој е недобриот начин да им ги пренесеме овие пораки на младите. Така што говорници на следниот панел ни се професорката Сузана Симоновска од Институтот за родови студии. Со презентацијата што друго освен здравје треба да се дискутира на часовите по сексуално образование. Професорката Ана Мартиновска од Институтот за македонска литература, дали популярната култура е поатрактивна алтернатива од сексуалното образование, од Like a Virgin преку Sex and the City до Make Love Not Porn до TV. Професорот Беким Кадрио од Правниот факултет на Државниот универзитет во Тетово, кој е воедно и член на Комисијата за заштита од дискриминација, излагањето промоција на човековите права преку образованието, зошто е важно да учиме за сексуалните и репродуктивните права, професорот Владимир Давчев од Институтот за родови студии, мажественост и сексуалноста, предизвици за сексуалното образование на момчињата и мажите, и доцент Наташа Станојковска-Трајковска од Институтот за дефектологија, сексуално образование за лица со попреченост, можност или предизвик. На крај секако ќе имаме и можност за дискусија, меѓутоа за почеток ќе ја поканам професорката Сузана Симоновска. Почитувани присутни, почитувани драги студенти, за кои особено ми е драго што сте присутни денес тука, на овие дискусии, бидејќи тие првенствено ве допираат токму вас, младите, особено ако се има предвид дека резултатите од спроведените истражувања и анализи, дел од нив презентирани и на денешните излагања, несомнено говорат дека младите навлегуваат во својот репродуктивен живот недоволно подготвени со ов. Извините малку. Зашто не можам да се снајдам нова? Но кај треба да притискам? Нареден слайд? Да. Благодарам. Што кажам сега? Значи, како што реков, влегуваат во својот репродуктивен живот недоволно подготвени со знаења и вештини како да го сочуваат и унапредат своето репродуктивно здравје. Па отука, една од клучните улоги на сексуалното образование е неговата превентивна улога, односно да придонесе во намалувањето на ризичното сексуално однесување, како што чувне и од првата презентација, а и од спроведените меѓународни истражувања на голем број наставни предмети, број програми, во кои што е воведено сексуалното образование. Сите тие говорат за позитивните ефекти токму во овој домен. Станува збор, она беше спомнато, за одложување на започнувањето со сексуални односи, намалување на бројот на сексуалните партнери, зголемена употреба на кондоми, контрацепција и така натаму, и така натаму. Меѓутоа, имајќи предвид дека грижата за сексуално и репродуктивно здравје, а исто согласно дефинициите кои веќе беа кажани за сексуално и репродуктивно здравје, не подразбира само превенција и третман на сексуално преносливите заболувања, планирање на семејството, превенција од несакана бременост и безбедно мајчинство. Туку воедно подразбира и создавање и унапредување на условите за безбедно сексуално однесување, кое ќе биде ослободено од сите облици на присуда, насилство и дискриминација. Затоа, сексуалното образование треба да биде доволно широко и освен биомедицинските или здравствените аспекти на сексуалноста, да ги опфаќа и сите други аспекти, поврзани со физичкиот и духовен развој на една индивидуа. Ова е особено важно затоа што постојано се нагласува и самите го знаеме, тоа дека сексуалноста представува инхерентен дел на нашето човеково битие и таа е една од значајните детерминанти на човековиот живот. Меѓутоа и самата е детерминирана од мноштво други фактори. Па така, социјалниот развој на една индивидуа е процес кој се одвива токму под влијание на тие социокултурни фактори и во кој процес се гради собствениот идентитет,
се гради. А собствениот идентитет кој пак во голема мера зависи од половата припадност и сексуалната ориентација. Од своја страна, токму вредностите и сваќањата за сексуалноста, за полот, за сексуалната ориентација во голема мера се диктирани од општо прифатените норми, кои пак не се идентични за сите култури и кои што може да бидат, да ги збунат едноставно младите и да водат кон погрешни ставови и негативни перцепции за љубовта и сексуалноста. Затоа, една од целите на сексуалното образование е да помогне младите да се кај младите да се развијат позитивни ставови и вредности токму за сексуалност и сексуалниот идентитет и она, како што веќе го кажа пред нас колешката, да бидат способни да носат информирани и правилни одлуки за својот сексуален живот, здравје, како и за врските односите со другите луѓе. За таа цел, сексуалното образование треба да биде ослободено од стереотипите и предрасудите, да кореспондира со социјалната и културната реалност во која живеат младите, да биде родово сензитивно, засновано врз сексуалните и репродуктивните права и да е втемелено, исто така како што беше кажано, врз родовата еднаквост, самоопределувањето и различноста. Затоа, сексуалното образование или на часовите по сексуалното образование, освен за темите посветени на здравството, треба да се дискутира и за темите кои се однесуваат на родот, различноста, насилството, сексуалното граѓанство и задоволството. Зошто се важни дискусиите за родот, односно дискусиите за родовите разлики наспроти половите, за дистинкцијата пол и род, се особено важни за надминување на стереотипите и предрасудите кои се поврзани токму со традиционалните сваќања за различните сексуални однесувања и цели на мажите и жените. Тие различни правила и двојни стандарди произлегуваат од традиционално патриархалните идеологии, поставените идеологии за родовите и сексуални улоги на мажите и жените, од поставените норми за женственоста и маженственоста или машкоста и со векови градени сексуалните сценарија за машката супериорност и женската пасивност. Стереотипните сваќања, како на пример дека стереотипните сваќања за брачните должности на жената, кои се претворени во митови, меѓу кои еден од најраширените митови е дека жената секогаш треба да ги задоволува потребите на мажот, затоа што тоа е нејзина брачна должност, без разлика на нејзините потреби и желби, и мноштво други стереотипи влијат на долги стази, говорат за се уште подредената улога на жената во сексуалната сфера и од своја страна негативно се рефлектираат врз сексуалниот живот на жените, на нивното задоволство и се една од причините за распространетото насилство врз жените. Затоа, насилството секогаш препоставува злоупотреба на мок во релации кои се темелат на нееднакост, па отука, една од темите која што не смее да биде заобиколена на часовите по сексуалното образование е родово базираното насилство. Жените трпат неправда поради својот пол и се многу повеќе изложени на физичка, сексуална или психичка злоупотреба, како во домот, така и надвор од домот, на работното место и така, и така натаму. Во средини, каде што се поизразени сваќањата за сексуалните права на мажите, во средини каде што родовите улоги се ригидни, многу е поголема веројатноста жените да доживеат природен секс, жените се многу помалку способни да преговарат за безбеден секс и многу повеќе се подложни на несакана бременост. Од друга страна, со распространетите митови, како на пример, жената сама си го барала насилството, таа на некој начин го заслужила тоа, мажот е испровоциран од насилувањето на жената, жените кажуваат не кога мислат, кога на вистина мислат да, всушност вината се префрла на самата жртва и се наоѓаат на дворешни причини и оправдувања за насилното однесување на мажот. Затоа особено е важно на часовите по сексуално образование младите да бидат навремено информирани и да ги препознаваат различните видови и манифестација на насилство, да бидат запознаени со последиците од изложеноста на насилството и да знаат како да се заштитат и како да ги користат центрите за помош на жртвите од насилство, советувалиштата и SOS линиите. Сексуалното образование, од своја страна, треба да допринесе во менувањето на деструктивните модели на однесување и ставови, ако их произлегуваат токму од етаблираните родови улоги, засновани на традиционални вредности, норми, стереотипи, предрасуди и така натаму.
табуизирањето на сексуалноста, сватена како дел од приватноста на една личност, како нешто што се однесува на интимните потреби и еротски задоволства, дополнително оптоварена со мноштво родови стереотипи и предрасуди, е една од причините отворено да се зборува за сексуалните, за задоволството во сексуалните односи или за сексуалното задоволство. Па така, патриархално воспитаните жени многу поредко може отворено да зборуваат за своите интимни желби и фантазии. Отука е важно се во сексуалното образование да придонесе во разбивањето на двојните стандарди и погрешните перцепции за различните сексуални потреби и задоволства на мажите и жените. Меѓу нив се следниве стереотипни сваќања, на пример, дека мажите имаат поизразен сексуален нагон, па отука е сосема природно и разбирливо тие да имаат повеќе сексуални партнери и партнерки, или пак дека задоволство на жените е да го задоволат својот сексуален партнер, сваќање кое произлегува од сваќањето дека сексуалното задоволство на жената е секогаш поврзано со љубовта кон партнерот, што не е случај и со мажите. Затоа, младите треба да развиваат позитивни ставови и вредности, особено имајќи предвид дека првите сексуални искуства ги доживуваат за времето на своите школски денови, ставови кои ќе им помогнат самостојно да одлучуваат и да уживаат во нивната сексуалност и физички, и емоционално, и индивидуално, и во врските. Младите, без разлика на полот и сексуалната ориентација, сексуалниот однос треба да го разберат како задоволство, однос кој ќе биде ослободен од сите облици на принуда и насилство, сексуален однос кој ќе биде заснован на љубов, почит и уважување на потребите на другите. Целта е всушност младите да го изградат својот сексуален идентитет и родови улоги самостојно, да знаат како да ги изразат своите чувства и потреби за да ја доживуваат сексуалноста како нешто што носи задоволство. Исто така, сексуалното образование треба да допринесе во градењето на здрави и толерантни млади личности, кои нема да ги просудуваат другите ни с призмата на собствените одлуки и избор. Правото на собствениот избор секогаш подразбира почитување и уважување на изборот на другите, избор кој што може да биде поразличен од нашиот, но тоа не значи дека е помалку вреден и дека не заслужува почит. Затоа, темите посветени на различностите треба да придонесат во развивањето на позитивни и толерантни ставови во однос на разликите кои постојат помеѓу луѓето, не само по полова припадност, туку и по сексуална ориентација, за нивните потреби и нивните права. Отука, сексуалното образование треба да придонесе и во разбивањето на хомофобијата, препознавањето на различите облици на дискриминација и начините за справување со дискриминирачките практики. Граѓанските аспекти на сексуалноста, како тема за која што треба да се дискутира на часовите по сексуално образование, првенствено ги опаќаат сексуалните права и начините на нивното реализирање, а за тоа ќе биде зборувано нешто поопатно во наредните дискусии. Имајќи предвид дека сексуалните права се нужен услов за постигнување и унапредување на сексуалното здравје, младите треба да бидат запознаени со меѓународните и националните закони, како и со механизмите за правната заштита на овие права. Имајќи предвид дека едно од сексуалните права е право на сите луѓе до највисоките достижни стандарди за сексуално здравје, младите од тој аспект треба да бидат запознаени и со одредбите и пристапот до центрите за советување и медицинските центри, а како што веќе убаво ни го кажа тоа колешките од медицински факултет, да бидат за да може навремено да се информираат за сите проблеми и прашања поврзани со сексуалноста, бидејќи знаењето и информираноста исто така е едно од правото на младите луѓе. Бидејќи ако се има предвид дека целта на сексуалното образование е да ја зголеми свеста на младата популација за сексуалното и репродуктивното здравје, тие воедно на часовите по сексуално образование треба да се потикнуваат и оспособуваат активно да учествуваат во развивањето и донесувањето на политики и програми во овој домен, а кои секако ги допира до нив. Вака поставеното сексуално образование, сеопфатно, широко сексуално образование, кое ќе опфаќа мноштво компоненти, повеќе од а не само здравствените, е во согласност со стандардите за сексуално образование, поставени во Европа 2010 година и согласно нашата стратегија за сексуално и репродуктивно здравје 2010-2012, една од приоритетните цели е да се воведе
сексуалното образование во основните и средни училишта, образование кој ќе биде толерантно, позитивно, родоведнако и така натаму, цел која што останува да се преточи во дело, а за која што ние вложуваме овде сите заедно толкави напори. Ви благодарам. Да поканам Ана Мартиновска, професорката Ана Мартиновска од Институтот за македонска литература со презентацијата «Дали популярната култура е поатрактивна алтернатива од сексуалното образование?» Добар ден и од мене. За разлика од сите досегашни дискутанти, јас малку ќе ја извадам темата на сексуалното образование надвор од училниците. За потоа кога ќе ја вратиме да видиме дали треба да направиме некои промени кои ќе се обидат да ја приближат оваа тема до младите. Имено ако образованието го разбираме како еден сложен процес со кој општеството ги репродуцира своите вредностни системи, ги обновува или зголемува своите сознајни и интелектуални ресурси, се разбира дека покрај институционалното образование, овде мораме да сметаме и на неформалните процеси преку кои усвојуваме некои знаења и вештини. Јас поаѓам од предпоставката дека културата е она доминантна форма преку која усвојуваме други знаења и вештини. И тука културата ја сваќам во најширокото можно значење на терминот, како односите меѓу елементите во севкупниот начин на живот. И првенствено размислував за современата популярна култура, значи за медиумите, музиката, филмот, рекламите, модните стилови, секојдневните животни искуства и начинот на кој младите преку нив се стекнуваат со знаења. Во однос на сексуалното образование, значи прашањата се колкава и каква е улогата на популярната култура во сексуалното образование или поедноставно што учат младите за сексот од популярната култура. Значи, една од темите за кои размислував е популярната култура како атрактивна алтернатива на сексуалното образование. И притом морам, и покрај расширеното сваќање за популярната култура, да истекнам дека таа не е нешто што е спротивно на високата или вистинската култура, ниту е нешто тривијално и инфериорно во однос на некакви вистински вредности, таа едноставно покрива едно широко подрачје на идеи, перспективи и представи, кои што се создадени под едно силно влијание на мас медиумите. Веќе беше истакнато од воведното излагање, за некои тие карактеристики на популярната култура, кои што го одредуваат сваќањето за сексот кај младите, значи, сексуализацијата или зголемувањето на дискурсите за сексот и сексуалноста ни сите медиумски форми, растечката фреквенција на еротизирани презентации на телото во јавната сфера, објектификацијата на жената, конструирањето на стереотипни слики за женскоста и машкоста, форсирањето на предрасуди, вкалапувањето на убавината во тесни рамки и така натака се тоа, нели, пресликувајќи го тој познат севкупен обштествен став за некаква така наречена природна дистинкција помеѓу половите, односно родовите. Факт е дека младите ги градат своите убедувања врз основа на културните образци кои постојат во општеството и очекуваните родови улоги кои тоа општество ги има за нив. Предходно споменавме, значи, од најмала возраст образците и формално и неформално влегуваат во главчињата на децата, па тие ги учат улогите уште од првите форми на образование. Во такви услови се разбира и знаењето за сексот, во услови кога не доаѓа во доволна мера од формалното образование, за жал најчесто ниту од родителите, и ова е едно од прашањата по кои се сложивме, често се формира токму под влијание на популярната култура. Еден пристап кој има амбивалентна улога, значи, во подраката по релевантни информации, било кој дете, ако го прашате, првиот одговор ќе биде интернетот. Значи, гуглањето е основниот извор
на информации, што нели ги отвара прашањето на кредибилитетот на информациите, на можноста за селекција, односно неможноста за селекција на тие информации, прилагоденост или неприлагоденост на тие информации кон возраста и така натака. И од тука и негативниот став кој популярната култура го добива, значи како нешто што го промовира тинејџерскиот секс, кој што промовира насилство, па нели сметаме дека порното е главниот виновник за промискуитетноста на младите или главниот виновник за грижа на родителите, дека во виртуелниот свет сега се раѓаат некои нови форми секстинг, значи пишува секс преку пораки, преку камери, аватар секс и некои други форми кои што ги заменуваат го заменуваат реалниот живот, кои резултираат со некакво отуѓување, со недостаток од комуникација лице в лице, во крајни случаи со некаква социјална изолација. Меѓутоа, од друга страна, не можеме да го прескокнеме ни позитивното влијание кое што популярната култура може да го има. Првенствено да отвори дилеми или дебати по некои прашања. Ако го поставите прашањето што научивте од популярната култура за сексот или каде во, преку која форма добивте некакви првични знаења за сексот, уште во луѓето од мојата генерација ќе ви речат најпрвин од спотовите на Мадона или не знам од текстовите на музиката на Принс. Младите генерации сега имаат некои други идоли, нели? Одговорите кои јас ги добив во едно истражување велат Бионсе и низината Flawless била една од иконите на новото размислување за сексот. Таа вклучува во рефренот на една своја песна делови од говорот на Чимамандан Нгози Адичи, нигериската позната писателка и феминистка. Не знам, тука биле Fifth Harmony, Little Mix и некои други групи, чии што текстови младите ги сметаат за своји учебници по сексуално. Се разбира дека музиката нели е едната сфера. Тука се филмовите, тука се реалните програми кои што најчесто ги оценуваме како најопасни од сите. Меѓутоа, кај нас, за жал, нема многу истражувања на медиумите и медиумските содржини по овие прашања. Меѓутоа, нели во Америка, каде што, да речеме, реалните програми се уште позастапени не отколку кај нас, има реални шоа како 16 and Pregnant или Teen Mom, кои што младите велат тие не научија да не бидеме идиоти. Нели, имаат милионска гледаност, уште толку, уште неколку милиони кои ги следат на Facebook, и не можеме, тие допираат сепак една публика многу поголема отколку што допираат сексуалните едукатори сами по себе. И тие сепак успеваат да пренесат пораката не треба да имате секс без кондом. Се разбира, тоа не значи дека тие научиле се за комплексноста на сексуалноста и на врските на овој начин. Дури и во, ако анализираме шоа кои што се широко прифатени како сексот и градот, нели, како еден од тие револуционерни шоа кои што многу мина смета дека ги оснажува жените на некој начин, затоа што ги научија дека е во ред отворено да се зборува за сексот. Од друга страна, имаше своји недостатоци и табуизирање на одредени теми, или се разбира, сега тоа е една сериозна анализа за која овде немаме простор. Поради тоа, јас обидов сега да свртам и обратно целата тема. Значи, ако се сложиме дека популярната култура веќе пенетрирала во сите секојдневни практики на младите, ние сметаме дека таа може и треба да биде искористена во функција на нивно сексуално образование. Значи, наместо забрана за конзумирање на популярната култура, некаква неефикасна цензура на медиумските содржини или повикување на сексуална абстиненција, знаеме дека сите тие форми не вродуваат со ефект, ние сметаме дека е поефикасно да се појде од некаква демократизација на образованието со вметнување на примери од популярната култура, се со цел да не биде здодевно и полесно да допре до младите. Многу мина истражувачи се залагаат за користење на популярната култура во училниците како извонредна педагошка алатка која е стимулативна за учениците,
Тоа особено важи и за прашањата за сексуалното образование, или ако го имаме предвид тврдењето дека популярната култура е клучното место каде тинејџерите ги црпат своите знаења за сексот. Ако Леди Гага и Синди Лупер промовираат кампања за кармини и 150 милиони долари годишно одат во фондовите за ХИВ и СИДА, тогаш нивните лица мора да бидат синоними за борбата против ХИВ и во училниците, бидејќи тие веќе се препознатливи за младите. Треба да се искористат потоа за едукација по прашањето на стигматизација на заболените, потенцијалните ризици, начините на заштита и така натака. Значи, се залагаме за едно критичко инкорпорирање на популярната култура во сексуалното образование и развој на програми кои резонираат со тинеџерските искуства и интереси. И покри тоа и обратните процеси се добродојдени, значи, употребата на медиумите за побрзо и посеопфатно пренесување на пораките на сексуалните едукатори. Преку пример ќе ви објаснам на што мислам. Синди Галоп има една акција која се вика Make Love Not Porn. Започнува како TED предавање, станува потоа едукативна онлайн платформа за да заврши како реална телевизија. Меѓутоа, та покажува како симулацијата на животот, како генерализацијата која што е научена и прифатена од порнофилмовите, сушност е далеко од вистината која е индивидуална и која е прашање на личен избор. За младите генерации ваквите платформи можат да бидат многу едукативни, бидејќи тие... Значи, не станува збор за осуда на порнографијата, станува збор за укажување на разликите. Тие велат про порн, про knowing the difference. Значи, разликата не е да им забраниме на младите пристап до медиумските содржини, туку да ги научиме да размислуваат и да имаат критички однос кон она што го примаат преку сите други форми на култура. Вакви примери се разбира, има повеќе, се снимаат документарни филмови кои што помагаат во разбивање на овие теми. Да речеме, кампањата за абстиненција, за сексуално образование преку абстиненција, ја руши еден документарен филм How to Lose Your Virginity, како да изгубите невиноста, и нели зборува за невиноста како социјален конструкт или начините на кои сега младите жени ги дефинираат своите морал и самочувство врз основа на популярната култура. Тоа се само примери за преосмислување на концептите за сексуално образование во однос на популярната култура како значен педагошки терен кој може да отвора прашања и да нуди одговори. Значи, практично тоа би значило некаков пресврт кон она што се нарекува entertainment education или неологизмот е edutainment, кое е создавање на нови форми на телевизиски продукции, филмови, музејски поставки, компјутерски игри со цел пренесување на едукативни содржини до пошироката публика. Завршуваме со нешто што исто така беше повеќе пати овде спомнато, дека табуизирањето на популярната култура е како и табуизирањето на сексот, ги мистифицира и ги прави само уште попривлечни за младите. Како што тврдеше иконата на поп-артот Енди Ворхол, на децата треба да им се прикажува секс многу рано, за да сватат дека тоа и не е толку голема работа. Значи, ова е шеговит начин да потенцираме дека треба да бидеме свесни за последиците на сексуално созревање без помош и поддршка од семејството и образовниот систем, кои заедно треба да изнајдат начин да им помогнат на младите што побезболно да преживеат транзицијата од дете во возрасен човек. Ниту популярната култура, ниту сексуалното образование не се она што ќе ги прави младите сексуално поактивни или попромискуитетни. Напротив, тоа е она што може да ги насочи кога ќе почнат да имаат активен љубовен и сексуален живот, да бидат поодговорни, позрели и посреќни во своите избори. Благодарам. Да го поканам професорот Бекем Кадрију од Правниот факултет и презентацијата промоција на човековите права преку образование, зошто е потребно да учиме сексуалните и репродуктивните права.
Добар ден на сите. Благодарам Драгана за презентацијата. Значи, јас сум доктор Беким Кадрију, професор по право. Значи, предавам на правниот факултет, правни науки, со посебен фокус на меѓународно право и човекови права. Од каде што ја гледам и поврзаноста со темата денеска, која што очигледно може да се анализира од многу аспекти, од многу перспективи, што во исто време ја прави многу покомплексна. Покомплексна и од самиот аспект на човековите права, затоа што истото ова право би можело да дојде во конфликт со други права, па секогаш дебатата се појавува што треба да ги учиме нашите деца, дали треба да ги учиме за одредена тема или не треба, дали евентуално одредено образование доаѓа во конфликт, да речеме, со слободата на вероисповест на родителите, или евентуално доаѓа во конфликт со моралот на одредено општество, како што знаеме, од аспект на меѓународните јурисдикции, тоа е една од основите за ограничување на човековите слободи и права. Значи, мојата тема повеќе се фокусира на правна перспектива, особено од аспект на меѓународното право за човекови права, и представува еден, како да кажа, едно, кој е македонскиот збор, го бажам, значи едно, као крстопат, во смисла, вкрстување, точно, благодарам. Вкрстување, значи, на прво, потребата од образование за сексуални и репродуктивни права, од една страна, од друга страна, обврската на државите според меѓународното право и меѓународните конвенции да промовира човекови слободи и права, и се разбира овие аспекти да се стават во контекст на Република Македонија, односно каде Република Македонија се наоѓа во исполнувањето на овие меѓународни обврски од аспект на правото на сексуално и репродуктивно образование. Тоа што се кажа уште од почеток, значи, државите имаат различни обврски од аспект на нивните слободи и права. Јас образованието за човековите слободи и права го гледам како форма на нивна промоција, бидејќи ние често во човековите слободи и права често викаме дека, велиме дека човековите права не се почитуваат, односно се кршат затоа што луѓето не знаат дека имаат соодветни права, не знаат дека постојат одредени механизми за заштита на нивните права, што исто така беше спомнато тука. Значи, образованието представува форма на промоција, меѓутоа образованието има некои специфики што оваа промоција ја прави уште посериозна, затоа што пред се представува еден организиран систем, и сега ако тој систем е поефикасен, може да биде по-продуктивен, се разбира. Исто така, тоа што особено значајно за нашата тема е што образованието, значи, има директно влијание на децата, и како што беше исто така кажано, битно влијае на начинот како тие ќе се развиваат. И јас морам да се согласам со професорката Лена, дека децата разбираат за прашањата на родот и сексуалноста од многу млади години. Тоа го кажувам од лично искуство. Ја имам син кој е 5 години и он многу е врзан со неговата мајка, што е сосема нормално. Предпоставувам. И они има така еден обичај, секој ден, значи, ја бакнува незе во уста, и јас се разбира како татко исто, значи, со намера да го предизвикам, исто ќе се обидам да го бакнам во уста, и тој нема да ми дозволи. Значи, тој примил нешто од некаде. Дали од семејството, дали од градинка, значи, децата можат да прават разликување за работите на родот и на сексуалноста, се разбира. Сега, прашање
во кој момент што ќе ги учиме, тоа е многу многу значајно. Значи прашањето на age, на возраста на децата. Меѓутоа, јас се согласувам потполно со тоа дека треба уште што е можно порано да се почне со сексуално образование. Исто така, една карактеристика на образованието, ПДВ е таму спомнато, дека образованието може да се прилагоди од повеќе аспекти, тука се спомнати некои аспекти, исто така втора поред е етничката припадност, значи може би, не знам дали има истражувања, да се види, мислам дека има, каков е односот, да речеме, по одредени прашања за сексуалност, репродуктивно здравје и така натаму, кај различните етнички заедници, што исто така и кај верски заедници и слично. Значи, тоа што и професорот Штулхофер го спомна во неговото воведно излагање, значи, денеска нема дискусија дека правото на сексуално и репродуктивно образование е прифатено како такво во меѓународното право. Значи, нема дилема. И Република Македонија има ратификувано соодветни конвенции, преку кои конвенции има преземено обврска да организира такво образование. И според овие институции, фактички, спомна и Драшко, Комитетот за економски, социјални и културни права, баш во неговите препораки за Македонија од оваа година, значи, препорачува дека Македонија, тоа го спомна и Драгана, препорачува дека Македонија мора посериозно да се нафати за ова прашање. Што подразбира правото на сексуално и репродуктивно образование, особено, значи, прашања што беа спомнати, само ќе ги повторам, сексуални односи, сексуална ориентација, родов идентитет, сексуално преносливи болести, планирање на семејство, бременост, мајчинство, грижа после бременост или, како се вика, post-pregnancy care и слично. Правото на сексуално и репродуктивно образование се извлекува токму од обврската на државите да им овозможат на сите поединци, особено на младите и децата, пристап до одредени информации по овие прашања. Значи, државата мора да организира. Значи, и тука е основната критика што се однесува на Република Македонија. Значи, не се овозможува, нема систем да се овозможи пристап до ваквите информации. Ова особено значи за децата и младите. Е сега, за овие прашања што веќе ги спомнав. Зошто е потребно тоа? Што треба да постигнеме со ваквото образование? Некои работи што вака како припадник на академската фела ги извлекувам. И видете, слободно, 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 слободно. Значи, образованието за сексуални и репродуктивни права мора да биде поврзана и да влијае на проширување на слободата на поединците. И во исто време да сфатиме дека ако бараме одредени права, мора да ги почитуваме истите права и кај другите. Значи, во смисла исто беше спомнато, значи, сексуалното образование не значи дека ќе стекнеме образование за нешто, туку ќе стекнеме образование за правата на другите во смисла, да речеме, превенирање на domestic violence или превенирање на сексуални кривични дела или превенирање на наметнување на млади девојки на брак. Значи, не е прашањето само да се стекнат информации за себе, туку преку тие информации да се сфатат кој какви права има во општеството, за да може, значи, преку нашето однесување да ги почитуваме и правата на другите. Значи, треба да се работи на гарантирање на овие права, за да се обезбеди автономија, еднакво слобода, живот и здравје. Значи, не сакам да спомнам некои така класични примери, зошто е потребно децата да учат за HIV, да речеме, или пренесување на сексуално заразни болести, или за, да речеме, за бременоста, и што значи да влегувате во сексуални односи, да бидете
значи да бидете бремени. И имаше еден случај во Куманово пред две недели, значи девојката млада, 19 години, го раѓа детето и го фрла во река. А и помага незината мајка. Не знам дали слушнате за овој случај, пред 2-3 недели беше. Некои карактеристики на сексуалното и репродуктивно образование, што исто така ги ваѓам од моите идеи за воопшто човекови права. Пред се, исто така, во воведното излагање професорот спомна, идеите кои се пренесуваат мора да бидат аргументирани, издржани или англиски evidence-based. Тоа што е evidence-based, може би ќе се менува со тек на време, меѓутоа во одреден момент треба да се знае што е, и ако не знаеме, треба да земеме репер, тоа што е официјално, ќе земете податоци, да речеме, Светска здравствена организација и слично. И ова не го спомнувам случајно, значи кај нас и како член на Комисија за заштита од дискриминација, и ако тука не сум во тоа својство, во комисијата исто така, значи примаме представки за книги, да речеме, од средно, па дури од високо образование, од филозофски факултет, скрипти, кои официјално циркулираат, значи, кај студентите, за предмети што се акредитирани и така натаму, значи, не зборуваме за приватна некоја private party, каде што, да речеме, хомосексуалноста се дефинира како девијантна појава, девијантно поведение, дека хомосексуалците треба да примат некаква терапија, и слично. Значи, овие информации не се evidence-based. И тоа мора да се отргне на страна. Сега, мене не ме... Овој став што го кажувам, како да, не ми е многу предизвик. Тоа што го мисламе како е можно, тоа да циркулира официјално во образовниот систем. Значи, одиме тука во друга насока, имање политичка волја, функционирање на, на институции така натаму, или, генерално кажано, во правна терминологија, rule of law, значи дали имаме владење на право во Република Македонија или не. Значи, информациите, исто така што се пренесуваат на децата, треба да бидат прилагодени спрема возраст, спрема пол, ниво на образование, попреченост, јазик, сексуална ориентација, родов интедитет и слично. И сега, исто така ова е предизвик, затоа што ние се, а јас предпоставам, во часовите каде што се предава ваков вид на образование, групата е една и не се прави некоја поделба. Меѓутоа, за воиднина може би ќе биде предизвик евентуално да има различен пристап спрема различни групи. Да речеме ниво на образование. Да речеме, во различни училишта може да имате различно ниво на образование на децата, односно на знаење на децата за одредено прашање. И тоа може да ви биде предизвик за воиднина. Исто така, многу значајно, значи, што е исто така рамка генерална, ваквиот вид на образование мора да биде во согласност со начело на недискриминација, еднаквост и толеранција. Тоа што го кажав уште од почеток, значи, баш со Хера ние бевме во Холандија на една студиска посета пред десетина дена, две недели, отприлике. И исто така имат, исто таму имат предизвици за ова прашање. Значи, мора да ги научиме нашите деца дека може да бидеме различни и по однос на сексуалноста, меѓутоа тоа не прави различни во суштина, во нашето битие, во нашето достоинство, тоа што е основа да се биде човек и да се имат одредени права. Значи, можеме да бидеме различни, но секогаш треба да бидеме еднакви. Значи, исто така да се запазува на прашањата на достоинство, автономија, приватност и интегритет, и да се имат предвид меѓународните обврски. Ова сум го ставил затоа што преку меѓународните обврски ги предизвикуваме нашите практики во нашата држава. Сегогаш тие ни се репер, се повикуваме на нив и предизвикуваме. Ова ни чини, ова не ни чини, ова треба да го смениме. И самата дебата, мислам дека може би не во еден момент, меѓутоа на подолг рок има влијание. Од тоа што го знам, генерално во Република Македонија, нема доволно образование, има тоа што го спомнав пред малку,
погрешни толкувања за одредени аспекти на сексуалност и репродуктивно здравје. Законодавството, тука особено мислам на законот за прекинување на бременоста, што според моје мислење е контраверзен, особено од аспект на влијание на слободната волја на жената да одлучува за незината бременост. И мислам дека ќе биде, или може би е, и еден од факторите за зголемен број на нелегални бременности, односно, пардон, абортуси, што од друга страна секогаш го става во опасност, го става во опасност здравјето и исто така животот на жената. Исто така е четвртото, не сум го ставил случајно, значи недоволна информираност однос на сексуално преносливи болести. Во комисијата исто така сме имале случај, каде што здравствените работници, значи, немаат доволно информации како треба да постапат со HIV позитивни пациенти. Значи, немаат информации, тоа дефинитивно е голем проблем. Значи, не се запазува нивната приватност, не се запазува нивното достоинство и слично. Во отпусната листа, замислете, на пациентот ќе напиша дека бил HIV позитивен. Во отпусната листа, што е документ. Со ваквата состојба, значи, имате одредени ситуации. На крај, каде што постои КЗД, да знаете дека сме имале случај пред комисијата што сме го дискутирале. И овие состојби се во Република Македонија, како според моје мислење, еден од основните фактори е непостоење на соодветно образование за сексуални и репродуктивни права, генерално. И се разбира на крај, значи, неопходен е комплементарен пристав. Значи, тука беа спомнати различни аспекти. Јас се базирам на законодавството, меѓународно, домашно, меѓутоа, честопати не е се во законите. Како вели еден мој професор, it's a state of mind. Значи, како да ги искорениме стереотипите и предрасудите кои постојат во нашето обштество. Има голем број на новинари, да речеме, што потикнуваат и насилство и дискриминација, особено по оби основи, мислам, особено на сексуална ориентација и родов идентитет. Толку од мене, тука сум за некои прашања, ви благодарам. Да го поканам професорот Владимир Давчев од Институтот за родови студии, презентацијата Мажественост и сексуалноста. А напред, добар ден на сите. Благодарам за поканата од страна на Хера и можноста нормално да позборуваме на оваа многу значајна тема околу сексот, сексуалноста и репродуктивното здравје. Ќе опфатам само еден сегмент, нели, во рамките на ова што е комплексно прашање. И ќе укажам само на некои вака работи кои на прв поглед или површно разработени и презентирани изгледаат можеби многу познати, меѓутоа се доста длабоки во рамките на она што треба да се направи кога станува збор за прашањето околу сексуалното образование. Значи, предизвиците за сексуалното образование на момчиња и мажи во голема мера оди во рамките на една комплексна структура на дефинирањето на родовите улоги, кои што во наше општество добиваат, така да кажеме, поинтензивно значење и расправа во последниве 10-15 години. Предходно нормално, тоа е сосема јасно и може да кажеме дека нашето општество во предходниот период, не мора да се каже во предходниот период, и сега имаме оваа значајна дефиниција дека мажественоста и женственоста се општествено конструирани категории кои се засновани врз природни разлики меѓу половите. Ова за мене е голем стереотип, во најголема мера, заради тоа што природно е тешко да се дефинира, тука најчесто влегува биолошката компонента и физиолошката, нали, разлика. Но прашањето е што општеството, кога станува збор за сексуално образование, ги изложува
луѓето на големи предизвици во рамките на поширокиот обштествен, културен, социо и друг контекст. Она што е особено карактеристично дека мажественоста особено значајно во рамките на европската цивилизација и на сите останати други цивилизации е длабоко вкоренета во институциите. И кога станува збор за прашањето на сексуално образование, вие во голема мера треба да ги смените оние кои што се во институциите во однос на нивното размислување за мажественоста и женственоста. Прашањето на мажественоста во обштествените структури, како што се особено семејството, нели тука го поврзувате постојано патриархатот, образованието, значи имате поголем број во Македонија, предпоставам, на жени кои работат во образованието, има поте помал број на мажи, имате дискусија каков тип на сексуално образование ќе воведете, кој ќе го предава. Значи, во некој истражување во Ирска покажува дека момчињата се многу полагодни кога станува збор за сексуалното образование, кога им го пренесуваат мажи отколку жени. Тоа беше споменато и во предходните излагања. Потоа медиумите, за нив нема што да зборуваме, во суштина сексуалното образование за кое што ние сега зборуваме пред голем предизвик. Значи тоа треба да биде воведено пред медиумите. Меѓутоа не можете да го воведете пред медиумите бидејќи современите деца растат со медиумите. Знаете, кога зборувам со моите студенти, велам зошто бебињата вака ги држат рацете. Затоа што всушност постои вроден страф од паѓање. Меѓутоа во нова конотација заради тоа што им треба мобилен да направат селфи. Во она што е особено карактеристично е социализирањето. Значи, сексуалното образование јас го разбирам како дел од социализацијата, која што е многу значајна, при што информациите за полот не се доволни. Не ги добиваме, нормално видовме во презентациите, преку одредени предмети за кои што се уште сметаме дека се стожат. Најчесто биологија, може би нов друг предмет кој што малку ќе опфати. Меѓутоа, она што е клучно и значано е дека и кај девојчињата и кај момчињата треба да се развие тоа критичко размислување за вештини кои ќе му возможи да го разбере значењето нели на онај начин на кој животот во рамките на она што следува и во рамките на она што се постава како одредени прашања ќе го обликуваат тој сексуален живот и односите меѓу самите полови. Затоа зашто во суштина сексуалното образование го подразбирам како еден сегмент на родова равноправност, без која што не е возможно на некој начин да се направи сеопфатно сексуално образование, заради тоа што сеопфатно сексуално образование подразбира всушност разбирање во рамките на родова равноправност. Сите овие елементи на право и правни, така да кажеме, закони, правни норми, се извинувам, кои се донесени, не важат ако не се смениме во однос на она што значи родова еднаквост или родова равноправност. Оно што е особено карактеристично да се воведе или не, сите овде се согласивме дека нема дилема, меѓутоа очекувајте и очекувам дека оваа дилема постојано ќе излегува со сите аргументи за и против. Особено што истражувањата покажуваат дека момчињата и девојчињата обично доаѓаат или на училиште со веќе развиено чувство за собствен сексуален идентитет. Меѓутоа, она што според мене е клучно, тие го немаат чувството за родов идентитет. Затоа што остануваме во образовниот систем само на прашањето на сексуалниот идентитет, кој се обидуваме да го трнеме што подобро можеме на страна, односно да не го чепкаме многу, оти, пазете, не го дирајте лаво додека спие, кој ќе се разбуди, тешко нас. Особено е значено дека училиштето и училиштната среда има голема улога во креирање на тој родов идентитет и тоа што особено момчињата и девојчињата ќе го научат за родот во училиштето, може да има големо влијание во текот на целиот нивни живот, особено на она што значи родова еднаквост и сексуалност, зашто родовата еднаквост и род подразбира во најголема мера нели почитување на оној кој што ти е сексуален партнер, а не во димензија нели на користење на тој партнер во рамките нели на задоволување на одредени сексуални потреби и така натаму. И нормално ова главна цел на сексуално образование веќе беше спомената, да не се задржуваме многу, меѓутоа мојата интенција во секој случај што е доста тешко во не само во Македонија, туку во рамките нели на поширока перспектива во смисла во Европа, дури и кај што има многу повеќе истражувања направени, е дека нема квалитетно сексуално образование без квалитетно образование за родова еднаквост. Тоа не значи дали ќе воведеме прво едно па потоа друго. Меѓутоа имаме предизвици кои што сексуалното образование ќе ги најде кога во голема мера ќе треба да го стави во контекст на родова еднаквост. Накратко да се нас осврнам само на она што сметам дека е голем проблем во општеството и во македонското општество пред се, меѓутоа на Балканот особено, а митот нели за сексуалноста на балканскиот маж кој е направен некаде 70-тите години кога првите
шведјанки, норвежанки и така натаму со слободен сексуален поглед доаѓаат нели на јадранскиот брег и така натаму, во кој што тоа нормално се провлекува во рамките на денешниве, така да кажеме, структури, па се до Трамп, кој што во суштина користи таа димензија на хегемонистичка мажественост во рамките на својата предизборна кампања. Оно што е особено карактеристично дека моќта на мажите не е поврзана со индивидуални мажи, и тие во суштина на некој начин се силни заради тоа што институциите, структурите и идеологиите ја подржуваат таа родова структурираност во корист на мажите. Нормално тоа се менува во рамките на современиот свет и сега не можеме да кажеме дека не одиме кон некој така да кажеме поинаков однос. Меѓутоа, соодветно сексуално образование е потреба која произлегува пред се од култура на таа доминантна традиционална мажественост и патриархат. Значи, за да може да се подкрепи сексуалното образование, мора да се подкопа културата на идентитетот како маж, која е силно поврзана со достигнување во однос на сексуално освојување и постигнување во однос на женскиот пол. Значи, таа култура владе, иако ние на некој начин се соочуваме со промени во рамките на тоа што, како што се менува сваќањето и за феминизмот, и за, се извинам, за феминистичките ставови кои се вкомпорирани во рамките на женствеността, особено во голема мера образованието треба да се прилагодува врз тоа да покаже дека сексуалната моќ не е кај еден пол, туку сексуалната моќ во голема мера треба да ја снема врз основа на овие, така да кажеме, институции и институцијализација. Една од значајните компоненти на машката самодоверба во хиерархијата на мажествеността представа бројот на постигнувања на освојување на сексуално поле и сексуални моќи. Во истражување правено повторно ќе споменам Ирска, се покажува дека откако е воведено сексуално образование во одредена форма, се покажува дека најголем дел од момчињата имале потреба во текот на сексуалното образование да добијат што повеќе сознанија за техники, не вештини како што беше кажано, за да можат на некој начин да одржат димензијата на хегемонистичката мажественост во рамките на заедницата, во рамките на друштвото и така натаму. Она што е особено карактеристично е дека ставовите за сексуално образование меѓу момчиња се под големо влијание на доминантна традиционална мажественост, која да се разбереме се менува. 21. век во голема мера не само што ја менува таа традиционална и доминантна структура на мажественост, туку ја доведува во прашање дали може да функционира во овој високотехнологизиран свет. Истражувањето исто така покажува дека останува збор за сексуалниот чин. Согласно со создадената општествена и културна представа за мажественост, мажите се тие што треба да водат и да знаат како да го изведат сексуалниот чин. Ова е особено карактеристично што во истражувањето покажуваат дека на возраста во која се стапува во сексуалниот однос или сексуален, така да кажеме, чин, тоа се подразбира дека мажот мора да ги знае претходно сите тие техники за сексуалниот чин. Значи, прашањето на спонтаноста не се доведува, не се поставува во преден план, туку во голема мера, ако си маж, ти си по дефиниција сексуално подготвен во секој момент, па дури и во развојот кога треба да осознаеш што е тоа практично сексуален однос или како започнува интимноста во димензијата на тој сексуален чин. Мислам дека во голема мера сексуалното образование мора да го подкопа и спречи тој постоечки доминантен фалоцентричен модел кој го потребуваме на сексуалност, кој репродуцира нееднаквост во одржување на секојдневна сексуална улога на жените во однос на сексуалност, беше споменато да се биде пасивен, што денеска веќе не е. Значи, случај, меѓутоа, постои еден друг проблем. Почнуваат мајчите да се плашат од жените кои што не се веќе пасивни. Тоа создава еден момент на повлекување и по голема мера, нели, како што има некои истражување кои што покажуваат, се поголемо групирање на мажите и дружење на мажи со мажи. Оти, нели, после 50 нијанси сиво, црно, бело и тие други работи, може да се случи нешто и поинакво. Она што е особено карактеристично, нели, во рамките на овие предизвици, што јас мислам да ги кажам, дека тие елементи на мажественост не се подразбираат само во однос на женскиот пол. Значи, она што е голем проблем во рамките на разрешување на прашањето на сексуална ориентација, сексуален идентитет и така натаму, е пред се инкорпорирано во рамките на хиерархските поставености во однос на другите маши. Во насока на маргинализација и субординација на мажи кои не се вклупуваат моделот на мажественост. Овде нема да се разбереме еден единствен модел на мажеството.
Имате различни модели на мажественост, меѓутоа може да се изведе на генерален во текот на историјата на човештвото, но имате модели кои зависат од културата, кои зависат од одреден момент. Но во голема мера, оној кој не се вклопува во моделот на мажественост, а тоа во образовниот систем длабоко се уште е вкоренето како мажот треба да се однесува, тогаш се доведува во прашање неговата мажественост, а потоа доаѓа она друга, се доведува во прашање неговата машкост. Зашто јас разликувам меѓу машкост и мажественост, меѓутоа кога ќе се доведе во прашање неговата мажественост, тоа се доведува во прашање неговата машкост. Хегемонистичката мажественост бара домочињата и мажите да се фокусираат на општествено очекување и стандарди на заедница. Сексуалното образование во секој случај тоа треба да го на некој начин покаже во рамките на нестереотипен настап. На пример, да се биде незаинтересиран за женски работи како што се изгледат и емоции. Да се биде повторно во тренд заради тоа што буквално се формира ако жените се во сестринство, ајде да бидеме ние во братство. Значи последните 4-5 години слушам постојано дека мажите на себе си се обраќаат меѓу себе со брат. Кај си бе брат, шо праиш брат, шо ре наместиш некоја риба бе брат. Ова е она со што јас го кажував, нели, прашањето дека тие се браќа, меѓутоа прашањето во голема мера е дека тие не смеат да бидат сестри. Иако имате медицински сестри кои се машки, нели, во секој случај, медицински браќа. Мажите кои се премногу фокусирани на нивна појава може да бидат обвинети како се слабаци или се хомосексуалци. Значи во секој случај прашањето е дека современиот маж не може да преживее без да краде нешто од неговата жена, значи кога ми снемува крема за бричење, после бричење јас земам нешто од мојата жена, која што во секој случај е благопријатна за моето лице. А за коса не сум земал ништо, нели, во секој случај, бидејќи се разликуваме по боја на коса. Оно што е особено карактеристично, маргинализацијата. Значи, зошто во голема мера на овој балкански простор нема шанса во догледно време да се воведе еден значаен момент на дискусија за родова равноправност, за почитување на различна сексуална ориентација и така натаму. Иако се зборува за тоа. Затоа зошто во голема мера оние кои што го доведуваат во прашање моделот на мажественост веќе лесно добиваат етикета. А оние кои што се бедуваат да направат некоја промена, исто така добиваат етикета. Значи, ако јас готвам 7 пати во неделата или 4 пати да не претерувам во неделата, јас веќе не спаѓам во моделот на балкански маш, во никој случај. До сега 3-4 пати сум разменил рецепти со еден пријател, меѓутоа биле добри на вистина. Од големо значи исто така да се подкрепи и прошири развојниот процес на момчиња со создадена за основа на нивниот сексуален развој и родова рамноправност. Тоа е пред се мислам на овај бинарни модели. Функционираме во тие бинарни модели. Значи, маж, жена, маженственост, женственост, субјект, објект и овде е испуштен овој хетеросексуален, хомосексуален бинарен модел. Овие бинарни модели представуваат голем проблем. И тие треба во голема мера да се вклопат во рамките на сексуалното образование. Кога слушам се што вие овде дискутираме, си велам, леле, кој ќе го стави сето тоа во глава? Колку часови ќе ни треба? Се треба да избришеме. Затоа ни е потребен многу сериозен пристап во рамките на оние кои што ќе го пренесуваат, што ќе пренесуваат, како ќе пренесуваат и што во голема мера ќе биде потребно на краток временски рок да се пренесува, бидејќи времето брзо не гаси. Значи, се менуваат условите на животот и во голема мера ние имаме голем предизвик, бидејќи зборуваме за воведување на сексуално образование, а овие простори на кои што ние живееме, без огледалство од Словенија, Хрватска, Босна, Македонија, Србија, Косово или кај сакате, ве враќаат во некој дискусии на ретроградни елементи. И вие морате да се борите со духови на минатото. Оно што е особено карактеристично, во рамките на ова со која би завршил, дека сите сме согласни дека возрастните имаат одговорност да им помогнат на децата и тенеджерите да разберат и да прифатат нивната сексуалност. Бидејќи сваќаме дека тоа се веќе елементи на личноста која оди да се оформува, без оглед дали е 2-годишна, 3-годишна, 4-годишна и така натаму. Значи, сексуалното образование мора да биде, ова веќе го дискутиравме, е и заснована на тој типичен за одреден возраст, создаден бихеверален физички род, сексуален развој, но ги тоа злачано е дека сексуалното образование ќе представува само тап инструмент, доколку се користи исклучиво врз основа на целите и задачите на возрастните. Овде ги добив политичарите и политичката воља. Сакам да има сексуално образование, денеска на затворена седница на влада го донесов законот дека треба да има сексуално образование. Тап, готов, каков е тој? Абе, не е битно, важно да е внесен. Што им треба на клиентите, по знаци на навод, што им треба на децата, тоа ме не интересира, има служби кои ќе го работат.
Значи, оно што е особено карактеристично дека сексуалното образование ќе представува тој такв инструмент само ако него случаме оно што ни треба. Затоа ни се потребни голем број на истражување. Да видиме што им треба на младите, каков тип на образование им треба, бидејќи светот на адолесцентите е свет на скриени искуства во потрага по идентитет, нели копнеш за љубов и чувство за сакање, свет на соништа и големо очекување. Не можам да си дозволам себе си да очекувам дека моите два дека телефонот, односно смартфонот, мојот и смартфонот на мојата девојка ќе водат љубов. А тие се почесто веќе водат љубов. Она што особено проблематично е дека мажественоста треба да ги разбере елементите на копнеш за љубов, чувство за сакање, свет на соништа и големи очекување. Во таква средина на некој начин се однесува се одвива тоа одраснување. И тоа во голема мера целта на сексуалното образование треба да го олесни. Значи она што овде го цитирам од автор Кентербел, дека диалогот со светот во кој живеат адолесцентите треба да биде олеснет колку што е можно повеќе. Значи тоа според мене е идејата во која што оде накратко за овие десетина минути што ми беа дадени, ги нафрлив овие прашања, секако дека останува простор за дискусија и ви благодарам за вниманието. Да поканам доцент Наташа Станојковска-Трајковска од Институтот за дефектологија. Сексуалното образование за лица со попреченост, можност или предизвик? Добар ден и од мене во овој, на крајот на овој работен дел. За тоа што сум на крајот не значи дека сум помалку важна, затоа што лицата со попреченост нели опфаќаат 10 до 15% од светската популација, значи голем е бројот на лицата со попреченост и несомнено треба многу да се зборува и за ова подрачје. Морам да кажам на почетокот, иако Хера сигурно тоа многу пати веќе го слушнале, дека тие се тие кои што придонесоа јавно за прв пат да се зборува за попреченоста и сексуалноста. Не дека не сме зборувале, не дека не сме знаеле, јавно никој не зборуваше. Вака на јавни настапи, на научни конференции, никој не се охрабруваше. За прво со започнување на активностите на невладина хера, започна јавно да се зборува. Е, сега, зошто ваков наслов? Сексуалното образование, можност или предизвик? Видовме ни говорите на предходните говорници дека веќе постојат некои наставни содржини во редовниот образовен систем кои што ги опфаќаат сексуалноста, односно сексуалното образование, но дали тоа е доволно? И што дополнително треба да се смени во животот на лицата со попреченост, затоа што тие самите се борат, ние со нив, ние кои што ете, ја покриваме таа сфера, се бориме да бидат еднакви во нашето општество, но за жал, во општеството кое што е дизајнирано за еднаквите, се уште го немаат вистинското место, како ете, нееднакви, како послаби, се уште не можат да се изборат за вистинското место во општеството. И овде, како за почеток на презентацијата, ставив дека секој индивиду има сексуални чувства, потреби и желби. Да, тоа е точно. Па и лицата со попреченост. Е, сега, кај лицата со попреченост зборуваме за лица со интелектуална попреченост, со пречки во говорот и гласот, со штетување на вид, оштетување на слух, телесните инвалиди, за лицата со аутизам, исто така и за лицата со комбинирани пречки во развојот. Например, за лицата со аутизам се уште имаме некакви пионерски чекори воопшто во третманот. Да не зборуваме за размислување за животот на возрастните лица со аутизам или пак за некакво сексуално образование. Исто така и оние лица кои што се сместени во институциите, кај нив исто така во институциите се уште е забрането да се зборува за сексуалноста, иако знаеме дека не знам допирањето на половите органи, мастурбација е еден од деловите на нормалниот развој на типичната популација на децата, таму е забрането, да не зборуваме за сексуални односи, да се зборува јавно. Некаде настрана и подсмешливо, подбивачки се зборува, да, се приметуваат и сексуалниот нагон и чувствата, но за тоа се уште јавно не се зборува. Многу пати слушнавме многу дефиниции за сексуалното образование, и ви јас ке споменам една од нив, затоа што во неколку сегменти се покрива и со она што дополнително понатаму ке зборувам. Значи, сексуалното воспитание или пак образование, затоа што, еве, јас би зборувала не само за образование, зборувам и за воспитание, затоа што имаме различна структура на
лица кои што ги опфаќаме, имаме лица кои што и не можат да усвојат академски знања на она ниво кои што можат за, како децата во редовниот образовен систем. Опфаќаме деца и од редовниот образовен систем, и од посебниот, и од социјалната сфера, затоа што имаме тука и самостојно живење со поддршка и дневни центри, дополнително и понатаму ќе видиме за бариерите кои што ги имаат и во здравствената сфера. Значи, имаме лица со умерена, тешка интелектуална попреченост, кои што не можат да функционираат и да размислуваат на истиот начин и да го усвојат истото академско знаење како останатите деца. Сексуалното воспитание се дефинира како соодветен за возраст пристап кон информирањето за сексот и врските, преко обезбедување на научно точни, реалистични и неосудувачки информации. Сексуалното воспитание нуди можност да се истражат собствените вредности и ставови и да се изградат вештини за донесување одлуки, комуникација, намалување на ризикот во врска со многу аспекти на сексуалноста. Дека лицата со попреченост имаат своји права, засновани на нивните можности, кажуваат многу документи, меѓународни, македонски, нашата легислатива, се осврнав на, на еден од највисоките документи на кои што сите се повикуваме, Конвенцијата на правата на лицата со инвалидност, каде што низ повеќе членови провејува делот сексуалното воспитание. Во член 9 се вели дека подобрување на пристапност до медицински установи и информација неопходно за лицата со попреченост, во членот 16 превземање мерки за заштита од насилство, вклучувајќи го и сексуалното насилство, член 22 право на приватност на лицата со попреченост, член 23 остранување на дискриминација која се однесува на брак, родителство, семеен живот, планирање на семејството. Член 25, еднаков пристап до здравствените сервиси за лицата со попреченост, особено за сексуално и репродуктивно здравје. Зборуваме постојано за децата, односно учениците во фокусот, и овде би кажала дека фокусот секако е едукација на лицата со попреченост, несомнено. Меѓутоа, во она што го споменав, такво како што е дизајнирано нашето општество, необходно им е поддршка, помош од повеќе, на повеќе нивоа. Така да би кажала дека за да имаме добра едукација на лицата со попреченост, мора да имаме едукација пред се на професионалците. Кажав дека и на Институтот за дефектологи размислуваме за промени на курикулумот и внесување на наставни единици кои што ќе се однесуваат конкретно на сексуалност. Значи, пред се, децата со попреченост, односно со посебни образовани потреби, кои што ги нарекуваме на рана детска возраст, најчесто во раниот третман се среќаваат токму со дефектолозите. Значи, дефектолозите треба да бидат запознаени со сите фази во развојот на детето, сексуалноста и така натаму. Исто така и сите оние други што ги спомена во редовниот образовен систем, наставниците во посебниот образовен систем треба да бидат вклучени. Кога зборуваме за лицата со попреченост, се уште функционираат во некаков свој затворен круг, па така и нивните инвалидски организации треба да бидат вклучени, запознаени, се уште советите најмногу ги бараат од таму, значи инвалидска организација на лицата со оштетен слух, со оштетен вид, телесна инвалидност. Исто така, најголем број од информациите учениците ги добиваат оние кои што се интернатски сместени, ги добиваат од воспитувачите. Може би персоналните карактеристики на некој кој што ќе се одлучи да биде воспитувач, иако завршил некој друг наставничка струка, односно друг факултет, дозволуваат да бидат поотворени за соработка, значи со испитување на мислењето на учениците, доаѓаме до такви информации дека не толку оние информации кои што ги добиваат во предметите каде што има наставни единици се многу малку и се многу површни, повеќе совети и настоки добиваат од воспитувачите од ученичкиот дом. И исто така, тука би кажала дека мора да бидат вклучени и невладините организации, затоа што тие најгласно се борат за, еве ју конкретно во овој случај, за правата на лицата со попреченост. Понатаму родителите. Кажав дека на некои категории лица со попреченост необходно има помошата од родителите.
Низ некои истражувања видовме, се разбира и овде имаме родители од различна структура, и образовна, и социјална, и економска, и така натаму, значи родители, некои од нив се многу добро запознаени со можностите и способностите, и со меѓународната и македонската легислатива, знаат кои се и правата, но и обврските на нивните лица со попреченост. Имаме родители кои што се сосема незапознаени, имаме родители кои што очекуваат, например, од дете со умерена, со тешка интелектуална попреченост, да заснова брак, да има свое потомство, да има деца, и тоа гласно го кажуваат. Иако и заради нивните ограничени можности не се во состојба да одговорно да ја прифата таа обврска дел од нив, исто така и со тоа што в нашата легислатива не го дозволува тоа, затоа што она му каде што ќе се докаже генетска предиспозиција на интелектуалната попреченост не е дозволено склучување на бракот. Понатаму, обезбедување пристап. За жал, лицата со попреченост не се во можност и да ги остваруваат сите права, меѓутоа и да добијат соодветни информации, затоа што пред се имаме архитектонски бариери, имаме бариера од типот не се доволно на број превозни средства кои што се адаптирани на лицата со телесна инвалидност, да не зборуваме, тоа зборувам за Скопје, да не зборуваме за лицата од другите градови од Македонија кои што немаат на располагање вакви превозни средства. Понатаму онаму каде што имаме пристап до одредена медицинска установа, немаме пристап внатре, во внатрешноста, значи пристап во секоја смисла на зборот. Тука, еве, претходно во претходниот дел и ги испуштив здравствените работници, тие мора да бидат едуцирани да знаат да работат со лицата со попреченост. Имаме убав пример, колешка моја е координатор на проект во Турција, значи низ проект е тоа во моментов реализирано, но како и да е, во медицински институции имаат луѓе кои што се ангажирани конкретно, значи канцеларија за лица со попреченост. Човекот кој што работи таму има на располагање и за пристапност, и за комуникација, затоа што имаме и лица дополнително, и со оштетување на вид, и оштетување на слух, кои што не може да ги примат информациите. Немаме адаптирани столови за гинеколошки прегледи, значи повторно имаме и тука бариери, немаме брошурија, да не зборувам за некакви посериозни материјали, книги на Брајово писмо за лицата со оштетен вид. Имаме закон за знаковен јазик, на располагање им се толкувачи на знаковен јазик на лицата со оштетен слух, но за жал сојузот се среќава со проблеми за тоа што не може во секој момент и на секој корисник да им обезбеди толкувач. Па и тоа се снаоѓаат, а не секој од нив како и сите ние сака да отиде со свои блиски на преглед, или пак сојузот им дава постојано различни толкувачи, што е повторно една непријатна ситуација, немаат на располагање близок човек кој што име од доверба и со кој што сака да ги поделат своите проблеми. И како уште еден аспект кој што го наведев е кревање на јавната свест. Они ученици кои што поминале низ редовниот образовен систем имаат свои пријатели, го шират некако кругот. Они кои што поминале низ посебниот образовен систем остануваат во тој круг. Но во друга страна и децата од типичната популација, од широката популација кои што со имале во близина деца со попреченост, полесно ги примаат и ги знаат точно нивните можности и способности, знаат дека можат да имаат и врска со врсник со попреченост, знаат дека тие може да зборуваат, може да ги знаат нивните права, за разлика, значи се она што ни е непознато, се плашиме од тоа. Тука би кажала дека е многу битна и медиумската покриеност, Хера може би треба и на тоа повеќе да поработи, затоа што еве, јавноста не е запознаена дека лицата со попреченост ги имаат истите можности, истите способности, затоа што во најголем дел се физички здрави и можат да бидат реализирани во овој дел и сексуално, и да имаат свои партнери, и да имаат своји деца. И овде би завршила, Ник Вуичич, сите го знаеме, со нешто што тој го има кажано, со секоја попреченост која имате, вие сте благословени со доволно способности да ги надминете своите предизвици. И Хера препозна некои од нашите Ник Вуичичи во некои своји активности, вклучи лица со инвалидност, кои што ги мотивираа своите пријатели, односно другите лица со инвалидност, ги охрабруваа дека може да имаат и партнери, може да имаат и семејства. Значи, во тој дел веќе сме на добар пат, но како и да е, значи, за секое дете со попреченост, за секој лице со попреченост, несомнено, за да биде реализирано и за да биде мотивирано и да свати дека може многу да постигне во животот, мора да бидат вклучени и семејството, и воспитно-образовниот систем, и општеството во целина. Благодарам.
бидејќи Наташа беше последната панелистка, може да продолжиме со дискусија, доколку никој од вас има прашања, коментари. Јована? Здраво, јас сум Јована од Хера. Сакам само едно прашање, не доразбрав на последната панелистка. Во кои услови е забранет бракот за лицата со попреченост? И мислам, знам дека на оние кои што имат земена деловната способност не можат сами да донесат, меѓутоа, ако не се лажам, смее старателот да одлучи дека смее да влезе во брак или не? Закон за семејство, тоа е прецизирано, не можат да склопат брак лица со интелектуална попреченост, умерена тешка длабока интелектуална попреченост, доколку се докаже дека постои генетска предиспозиција за интелектуалната попреченост. Значи, со генетско исследување се проверува тоа, мано има генетска, титогенетска лабораторија, се докажува, и во тој случај, значи, законски брак не смеа да засноват. Бидејќи снимаме микрофон. Дали до сега се случил процес на докажување? Не верувам, не знам искрено, значи на ова прашање конкретно не можам да одговорам. Не знам дали вакво нешто некој побарал. Нелегални бракови имаме, договорени бракови се уште имаме во Македонија, тоа многу често се случува, или договорени врски деца кои што, еве, некои не познаваат доволно дека не се подготвени лицата со тешка, длабока, интелектуална попреченост, сме имале деца родени во специјалниот завод во Демир Капија. Значи, тоа се случува и тоа на лица со длабока, интелектуална попреченост, полуподвижни. Значи, не им е забранет за сексуалноста. Законски брак им е забранет. Односно, немаат можност за законски брак. Да, дополнам, да. Да, дополнам, само пошто е правна проблематика, па можам да одговорам, баш ке и предавам семејно право. Ова работи, мислам, така. Значи, Законот за семејство прави категоризација на три групи на поединци. Првата група, еве да поедноставам, значи лица што имаат IQ под 36 не можат да случат брак. Лица кои имаат, значи, кумулативно, од една страна имаат некоја душевна болест, па поради тоа се неспособни за расудување. Ова е правната категорија, што не е исто со деловна способност. Значи, неспособен за расудување во смисла не е свесен да сфати што значи влегување во брак, односно какви обврски произлегуваат од бракот како институција. И трета категорија, што можат да склучат брак, меѓутоа со дозвола од една институција во Скопје за јавно здравје на деца и млади, мислам така се вика отприлике, кои имаат полесни пречки во нивниот психички развој. Значи, овие се три категории. Тоа е законска регулатива. Од друга страна, тоа што го поставувате како прашање од аспект на докажување, значи, кај матичарот, не треба да се поднесе никаков доказ за тоа. И во пракса, јас знам случаеви кога лица што не се способни за расудување, значи имат одредена ментална попреченост, сепак склучиле брак. Законски и после се разбира, ќе се разведе прв брак, па втор брак, па трет брак, затоа што има проблем помеѓу брачните другари. Се разбира, не за нешто друго. Инаку, за вонбрачна заедница никој не зборува ништо. Значи, тоа е сосема, мислам, законот толерира тоа, не зборува воопшто за вонбрачна заедница. Здраво на сите, јас сум Љупка, врснички едукатор на Хера. Како засегната прилично со оваа тематика и едно од најчестите секојдневни едукации што ги имаме во последно време, сакам да изнесам и некои примери на терен, од терен, бидејќи знам дека веќе сите сте доволно познаени со тоа каде ги сретнуваме информациите за сексуално и репродуктивно здравје во училиштата поради анализите на учебниците. Не знам колку тоа е така во пракса, бидејќи еве веќе неколку едукации кои ги држиме на учениците од 8 и 9 одделение, ни кажуваат дека никогаш во школа не е спомнато за ХИВ. Нешто што е
За мене фрапантно, особено кога ќе очувам од децата. Ајде хив, сексуално преносливи инфекции, да не ни ги спомнувам, затоа што тотално нешто непознато. Не само тоа, не знаат каде да се обратат. За девојчињата се знае, гинеколог, тоа е тоа. Кога ќе прашаме кој е докторот за момчињата, сите ќутат и не гледаат бледо. Не знаат што се случува. Ајде, елоквентност на едукаторите, ние даваме точни информации и ние сме тука да ги упатиме до институциите каде што треба да се обратат. Ние не даваме информации кои не се во наша надлежност, бидејќи не можеме ние да ги знаеме сите информации за сите сексуално преносливи инфекции и не сме ние тие што имаме дозвола да дадеме такви информации на децата. Апсолутно. Ние сме тие што треба ги упатиме каде да се обратат. Гинеколог, уролог и дерматовенеролог. Меѓутоа, обично кога ќе ги упатиме, тоест, они каде што одат, за мене тоа е некоја дискриминација на момчињата. Ние девојките имаме матичен гинеколог. И ние секоја година мораме, ајде, во наводници, да одиме на редовни прегледи. Каде се момчињата тука? Каде се нивните редовни прегледи? Одат на матичен лекар и 99% од случаите се лечат со канестен. Значи, тоа се примери што ги слушаме секој ден. Како млад човек, ги слушам од многу мои другари, од многу деца на кои сум држала едукации, канестен. За секоја можна било каква инфекција што ќе им се појави. Матичен лекар тоа го препишува. Каде е елоквентността на тие лекари? Сметам дека треба да се прават многу поголеми промени. Дефинитивно сум за тоа дека треба да се почне на многу рана возраст да се започне со сеопфатно сексуално образование, што до мене, личен мој став, уште од прво одделение, секако прилагодено, во соодност со возраста на децата. И да, тоа би било тоа од прилика од она што би сакала да го изнесам од примерите на терен. Во учебниците дури, сакам да кажам, она што анализите што гледам од учебниците дури и благо нешто за реалната слика, колку децата не се информирани. Благодарам. Дали имаме дополнителни прашања или коментари? Бранкица? Најпрво им честитки до организаторот за многу квалитетната конференција. Сум присуствувала на повеќе конференции за сексуално и репродуктивно здравје и сексуално образование. Меѓутоа, честитки до сите панелисти, особено се слушнав многу рови работи од последната панел дискусија, кои што ме натераа да размислувам на за тоа како всушност, дали сме го избрале вистинскиот пат, дали воведување на предмет засебен за сексуално образование е на вистина вистинскиот начин да се допре до младите, имајќи ги во предвид секојдневните промени кои што се случуваат, особено на полето на комуникацијата. Значи, треба да сме свесни дека живееме во една нова комуникацијска ера. Значи, треба да вклучиме дефинитивно и комуниколози во работата во целата оваа приказна. Моето прашање е, што мислите на кој начин може оваа тема да излезе од академските кругови? Тоа е едното прашање, а второто прашање е дали сметате дека може би премногу бараме од наставниците? Може ли еден човек да ги покрие сите овие теми? Според мене не. А според вас, во кој тоа курикулуми би требало да се застапат темите, дали да бидат на едно место или да бидат во поодилни области? Да речеме за човековите права, за родовите улоги, за комуникациите, за здравјето и така натаму. Ке сака некој да одговори? Јас започвам, па колегите се надевам ке продолжат. Мислам дека точно го лоцирате проблемот. Само воведување на еден предмет кој што и да биде најсеопфатен во однос на се она што ние денеска овде споменавме, нема да ја заврши целосно работата. Бидејќи ќе остане проблемот со содржините по другите предмети кои што ги учите. Јас сум професор по литература, па точно ќе ви кажам дека ние немаме лектири кои што обработуваат било која од овие теми. Ние немаме лектири од жени авторки, немаме лектири кои што имаат лесбејска тематика, да речеме. Немаме воопшто
во наставните содржини и по сите по голем број други предмети имаме недоследности во оваа смисла. Значи, навистина станува збор за еден поголем и поширок проблем и треба малку да размислуваме на поголемиот контекст надвор од овие часови. Се разбира дека тоа е одличен старт, барем на еден предмет е да ги добијат вистинските информации, меѓутоа мислам дека и колегите кои зборуваат денеска, нели зборувавме за родовата еднаквост, за родовите стереотипи, тие на вистина толку многу се провлекуваат во голем број наставни содржини, што само со неколку, не знам, овие часови 12 или колку се годишно и како се предвидени, нема да завршиме работата. Да. Само малку нешто да дополнам. Една е работата со инкорпорирање на содржини од сексуалното образование во веќе постоечките предмети и она што ги правеше напорите од страна на Хера, што беа направени напори да се преку анализа на увидот на кои содржини се покриваат, нели дека се оптоварени со стереотипи, секакви и така натаму, тоа е едно. Да, тоа е едно. Како? Во однос на содржините. Значи, на она јасно и едноставно гласно, како што очекувате се каже, шанси нема. Еден да покрие, да ги покрие сите аспекти, и затоа се инсистира, да речем, и затоа се оди да сексуалното образование почне како и како посебен предмет. Едно е да биде инкорпориран во другите предмети и да почне од најмала возраст и постепено, соодветно, да речеме, и профили на да обезбедени на наставници да ги покриваат одредени содржини. И тоа континуирано да трае. Вие да очекувате само на додипломски студии, само преку еден предмет, се да биде тоа опатено, никој не е толку голем. Експертниту пак е можно да се постигне. Затоа зборуваме. И сите она го посочуваат го континуирано. Што почнување, што помалку, што порано возраста и да си трае, да се надополнува во текот на животот. Само ако може јас да се надоврзам многу, особено затоа што учебниците не се една болка која што веќе со години ја работиме и се трудиме делот и учебници ги смениме содржините. Иако мора да кажам дека не наоѓаме на слух ниту од институциите, ниту од ректоратот на овој универзитет кај што сме денес, ниту наоѓаме некој друг институционален механизам кој што може ефикасно да ни помогне во оваа битка. Меѓутоа, и од утре да имаме еден утописки предмет, сексуално образование, кој што ќе ги сретне сите стандарди за кој што сите панелисти зборуваа, тогаш ќе имаме еден куп други содржини кои што ќе им даваат контрадикторни информации на учениците. Како што Бекем спомна, од учебници каде што хомосексуалност, имаме дури учебник каде што се тврди дека хомосексуалност е кривично дело. Учебникот е издаден во 2005 година. Хомосексуалност од 1996 година не е кривично дело. Ако тоа проаѓа во македонскиот образовен систем, значи таква ноторна невистина која што повредува цела група на луѓе и дезинформира друга група на луѓе, тогаш навистина мораме и многу од понапред да почнеме. Извини, Бекем. Што се ме ворет и накратко, јас се согласувам значи со колегите, дека не е возможно во еден предмет, меѓутоа и не само образованието. Значи, поентата е, да речеме, и кој професор тоа ќе го пренесува на децата. Значи, мора да се фокусираме и на обука на самите наставници или професори, зависи од кој ниво. Како што спомнав, исто во Холандија, значи, каде бевме на студиска посета, таму имаат сексуално образование. И многу зависи, исто кажам, многу зависи од начинот како професорот се однесува спрема децата и на кој начин, значи, што имаат одредена автономија и како тоа го пренесуваат. Исто така беше тука спомнато, значи, во првиот панел. Децата не се цело време во училиште, односно во образовна институција, некогаш ќе бидат и дома, па многу зависи што примаат од родителите, односно од луѓето со кои седат одреден. Значи, јас кажав во мојата презентација, треба да имаме комплементарен пристап,
значи, а не само да се фокусираме на образованието per se, значи како такво, а многу зависи тоа што Драгана го кажа и колешката, значи институционална волја треба да имаме. Значи од тука да почнеме дека треба да се, значи да разбереме дека ни треба и да почнеме да работиме, пардон, да работиме за тоа какво сексуално образование. Благодарам. Јас би сакала да ги поздравам пеналистите, панелистите. Навистина ова што од секој од вас заклучно со професорот Давчев, кој што не седи напред. Навистина ова кое што го слушнавме е нешто кое што за, еве јас лично, го слушнав многу нови информации кои што ги проширија моите лични видици и предпоставувам дека тоа е чувство на целиот аудиториум. Честитки до Хера и она која што би сакала да го потенцирам сега е следната работа. Значи, ние имаме иницијатива која што е поведена од една невладена организација која што успеала како таква да направи радикална промена во општеството со притисок да се воведе сексуалното образование како такво во училиштата, односно во образовниот систем. И секоја чест за тоа. Денеска слушаме дека тоа не може да биде еден единствен изборен предмет. Слушаме дека овдека се викнати професионалци од 7-8 различни области и секој од нив го отвара ова прашање и ја истакнува важноста и го истакнува својот дел кој што треба да биде обработен во рамките на образованието. Значи, имаме луѓе кои што од сето ова заедно значат промена на општеството. Промена на општество не може да биде преку еден предмет. Ова е извонредна иницијатива, вие треба да продолжите со сето тоа, меѓутоа во паралелно на сето тоа, мора да оди промена на општеството. Значи, промена на општеството во сите овие сегменти, на професионалците од кои што сте ги повикале, и уште повеќе, може да и за некој кој што сме заборавиле да го повикаме, има многу значајна улога во општеството во однос на овие промени, и да очекуваме дека на тој начин ќе успееме еден ден да дојдеме на вистина многу близко до овие очекувања кои што ги имаат секој од овие професионалци. Во спротивно, ако тоа не успееме да го направиме, ќе дојдеме во ситуација на позитивна дискриминација. Што значи, ќе имаме предмет за сексуално образование, кој што ќе биде нели издвоен во рамките на достанатите предмети, а она кое што ќе се случи е дека ќе имаме агресивни луѓе од страна, кои што ќе го гледаат тоа како единично нешто и вечето ќе имаат нешто против тоа. Значи, мораме да го имаме сето ова во предвид. Би сакала исто за PR едукаторот, значи со крајно респектирање на многу важната улога која што ја вршите и дефинитивно нели сте меѓу младите и давате и пренесувате знаење. Значи, ја како медицинар, нели, секогаш сум засегната од медицинската фела која ќе биде спомната, сакам да ви кажам дека тоа е точно, дека имаме различни, како и во секоја професија, имаме професионалци кои што имаат различен приот, нели, кон оваа проблематика. За жал, точно е тоа дека многу тешко ги посочуваме кога се работи за момчињата, нели, трансферот е на дерматовенеролог. Значи, трансферот е дерматовенеролог. Кога се работи за женските индивидуи, во тој случај одиме на гинеколог, заради тоа што, нели, према анатомијата на телото и така натаму, значи, основните работи, поделбата оди на тој начин. Ние се насмеавме во текот на излагањата, посебно мислам дека тоа беше професорот Даче, која кажа да, зголемувањето на агресивноста на жените и намалувањето на иницијативноста од страна на мажите. И рековме на страна на шега, да не заборавиме дека во добар дел од Македонија односот жени-мажи е 6:1. Што едноставно иницира и интензивира по агресивно однесување кај жените. Благодарам. Има одговори од панелот, но и ова беа коментари.
Не, аз само сакав да, пошто слушнав неколку дискусии во врска со еден предмет. Значи, ние како организација да стоевме за еден предмет и ќе бевме само во лоби клупите на парламентот и ќе одевме на сосема друг начин, се обидуваме да ги искористиме сите патишта. Значи, не станува збор за готов модел. Значи, никој овде не препорачува готов модел. Напротив, велиме нешто друго. Оваа група на луѓе, која што денеска разговараше, а секако предпоставувам дека има уште толку повеќе, ако не и многу повеќе, треба да почне да истражува. Бидејќи ние немаме основа, ние имаме упатства, знаеме што функционира во меѓународната заедница или во, не знам, во Европа, и тие искуства, тие насоки треба да ги земеме предвид како рамка. Идејата е да ние договориме некои основни принципи. Не е идејата, Драгана мислам дека спомена, мислам дека Штулхофер спомена, ова не е образование кое што треба на децата да им каже директни насоки што треба да прават. Напротив, треба да им даде информации и можно самите да одлучат што да прават, а тоа да биде за нив, за нивниот личен концепт, без разлика од која религиозна заедница доаѓаат, од која етничка заедница доаѓаат, да биде правиот избор. Така што, јас ова го гледам како почеток на една дискусија. Кон ова, секако, како човек од невладина организација, велам, следи и паралелен политички процес на застапување, затоа што политичарите и оние во парламентот се сосема друга категорија на луѓе, ама без да го имаме овој процес овде, овој научен процес овде, кој што денеска мислам дека започнува на сосема друго ниво, тоа другото ќе биде многу сувопарно, па ќе имаме можеби како примерот во Хрватска, што да се примени, а тоа нема да има ефект. Така што ви благодарам на сите за денот, за оно што го спремивте, да ги подсетам излагачите дека до 15 ноември ги очекувам нените текстови, бидејќи ова ќе биде публикувано. И не знам, ако има уште некој нешто да дополни, нека повели. Јас имав отворам настанот. Само на крај, нели, неколку завршни збора. Благодарам од името на Хера што дојдовте. Особено ни е значено да градиме сојузи со Академската заедница за воведување на сексуално образование. Знаеме дека на овој пат ќе имаме многу предизвици, дебати, некои прашања допрва ќе ги отвараме затоа што ние сме сосема на почетокот. И како што кажа Драшко, верувам дека со оваа конференција со работката продолжи на некое повисоко ниво да се одвива меѓу Академската заедница и граѓанските организации. Ви благодарам и пријатно.